го напредува идентитетот. Нема проблем ништо со тоа име. Никој не слушнав сериозни аргументи зошто е проблематично тоа име, а при тоа македонски јазик е потврден. Идентитетот наш македонски е потврден. Граѓанството дури стои македонско кроз граѓани на тајда земја, заради тоа што имаме и албанци, и бошњаци, и власи и сите други етнички заедници. Не е лесно ова прашање и на Македонија треба лидерство конечно да исчекори напред. По вакви прашања треба да градиме заеднички стратегии и заеднички ставови. Оти лесно е да бидете само против, треба да кажете како не се реши. Кој е патот на Македонија? Како тоа може да им обезбедиме добра иднина на граѓаните? И затоа сме вака посветени. Оти НАТО значи и стабилност, и сигурност, и безбедност, но значи и економија. Безбедноста за инвеститорите е охрабрување. Европската унија значи повеќе пари за граѓаните. И на крајот сето тоа е гарантирање на иднина за младите луѓе да не останат овде. Затоа сме вака посветени и ќе продолжиме посветени со конечна цел секако да осочуваме достоинството и нашиот идентитет. Благодарам. Мицкоски. Предпоставувам кога мислевте на транспарентноста, мислевте на транспарентноста во процесот, не на психофизичката состојба на Зоран Заев и Никола Димитров, бидејќи он во моментот побара мудрост и трпение, затоа што може би се наоѓа во поинаква психофизичка состојба и заради тоа е транспарентен, а не е транспарентен затоа што оддава детали за процесот, односно не оддава детали за преговорите или она што таму ќе го договори господине Заев. Видете, ние имаме екзибиционистички процес сега во овој момент. Така почна, така се тера, ќе видиме како ќе заврши. Гледаме дека не иде наравно работа. Ќе го потсетам господина Заев и на жицата од гитарата и на жицата за лиштата. Онаа македонска жица, кога изгубен по времето ќе талка по семето, иако до ден денес не знам што сакаше да каже со тој стих господин Заев, но еве ќе го потсетам, предпоставувам во онаа контралеплика ќе ми одговори. И ќе го потсетам на интервјуто кое што го даде кон крајот на февруари месец за германски Шпигел, каде што кажа дека не треба решението да се бара во промена на уставот. Тоа е суштината. Дали сме го зачувале или не сме го зачувале достоинството, дека збориме понатаму. Македонија и претходно имаше стекнато право со јазик, националност и кодови, господин Заев. Каде ви беше потврдено тоа од Грција, господине Мицковски? Каде? И ви е при тоа пречка за напредувањето и на вашата земја, тоа не е само моја земја. Апсолутно мора да се барат решенија. Жицата е заштитена. Мојата македонска жица, вашата, нашата, заедничка. Добивме потврда плюс од Грција дека сме македонци, дека зборуваме македонски јазик, дека идентитетот ни е македонски од Грција, која што го негираше целото ова. И апсолутно бараме решение. Има потреба од лидерство за разлика од вашето време, кога патриотизмот се билдаше, а тајно се преговараше. Лицитирајќи со лепеза, не миња, ги слушнавме сите. Тука е отвореност. Ние разговараме, денеска граѓаните ги знаат сите детали на преговарачкиот процес. Сите детали, вие ги знаете, сите ги знаат деталите. Што е со идентитетот, што е со кодовите, што е со идентизмот по овие прашања. Тие се беа отворените точки. Кој е името за кое што се разговара, се знае се и продолжуваме понатаму. Тоа е отворена влада која што разговара и по вака сензитивни прашања за да најде решение. Апсолутно почитувајќи опозицијата. Важна ни е опозицијата овде. И сакам заедно да застанеме на оваа прашање, заради тоа што е НАТО и ЕУ и иднината на нашите деца е тоа. Лично ви се допаѓа името Република Македонија. Предлогот со додавката и Линденска за севкупна употреба на вас е неприфатливо. Понудата за ергомнес и уставни промени се на маса. Дали тоа значи дека ВМРО ДПМН ќе блокира какво било решение за промена на името кој ќе баре уставни промени и севкупна употреба? ВМРО ДПМН својот став по тоа прашање го има кажано многу пати во минатото. Го сообштив и веднаш после лидерската следба на таа пресконференција дека ВМРО ДПМН не може да поддржи промена на устав, а со цел промена на уставно име. Просто немаме мандат од граѓаните, нити ВМРО ДПМН, нити Социјалдемократскиот сојуз тоа да го направи. Господинот Зоран Заев излагаше на телевизија, на национален медиум, каде што јавно пред граѓаните на Република Македонија кажуваше дека нема да преговара за промена на уставното име на Република Македонија. На еден од националните медиуми. Господинот Заев за германски Шпигел ќе каже нема да го барам решението во промена на уставот. Господинот Заев денеска тука ќе каже дека го спасил достоинството. Како го спасил? Не сте го спасиле, господине Заев. Вие, Зоране, сте го урнисале целокупниот процес на преговори, некој што со години го создава.
Видете, прашајте, имате кого да консултирате, имате луѓе искусни во овој процес во вашата партија. Прашајте ја поранешната министерка за надворешни работи, ќе ви каже што значи преговарање и што значи процес на преговорење преговори. Не се водат преговори екзибиционистички, господине Заев. Сега вие знаете што направивте? Вие преговарачката позиција на Македонија од овде ја подкренавте овде. И никогаш веќе таа нема да се спушти овде. Ниту една генерација политичари не може веќе да тргне од овдека. Сега ќе ја прашам кога ќе менувате изјавата за некој месец за некој друго решение. И тогаш предпоставам ќе седнеме овдека и тогаш предпоставам ќе ја кажувате заштитивте ова, заштитивте она. Знаете ли кој е најголем капитал, господин Заев, за една држава? Народот. Вие го поценивте народот. Народот сам ќе изгради оваа држава како што изгледа до сега. Процесот преговори со Европската унија и процесот на интегрирање во НАТО алијансата е паралелен со ова. Народот сам ќе се изгради. Само на народот му требаат честни политичари кои што ќе ја водат целокупната обнова на македонската држава. Тоа му треба на народот. Тоа е најголемиот капитал, господине Заев. Вие со вашите екзибиционистички настапи само успеавте да го урнисате она што 25 години е создавано. Вие мислевте дека имате решение. Вие немавте ништо. Имате минута? Апсолутно 25 години Македонија беше заглавена во калта, без било какво напредување кој евроатлантските интеграции. И ако декларирате дека сте за НАТО и за ЕУ, мора да покажете и флексибилност и решение. Заради тоа што патриотизам на гладен стомах нема. И изгубивме младите и напуштија државата. Мора да дадете одговор што ако не се решава и во наредните 10 години. Тоа е лидерство. Граѓаните бираат лидери на избори и лидерите носат одлука. На крајот рековме ќе има референдум. Граѓаните се конечни на тој референдум. И ние не бегаме од тој референдум, но граѓаните чекаат лидерство, очекуваат перспектива. Вистински патриоти се денеска тие што обезбедуваат иднина на граѓаните. Ја само вас ќе ве прашам. Кажете ми вие, што тоа не чини во Илинденска Македонија? Зошто сте вие против Илинден? Што ви смета во Илинден? Треба да го знаеме тоа. Лесно да кажете, ние сме против. Мора да се носат решенија. Граѓаните чекат повеќе пари во секој семеен буџет. Чекат иднина, чекат перспективи. Сакат, молат за желба да останат овде, да имат причина да останат овде во Македонија, а не да заминуваат. Перспективите сме должни сите ние да ги обезбедиме. Да, власта најповеќе, но и опозицијата мора да биде внимателна при ваквите прашања. Имате одговор? Господине Заев, граѓаните очекуваат политики, решенија и проекти за подобар живот. Не очекуваат капитулација и тоа да го продавате како епохален напредок. Граѓаните очекуваат и затоа и на политичарите им даваат мандат кога излагаат со политичка програма за време на избори. Да таа програма ја реализираат. Колку реализираат таа програма? Подсетете се колку сте реализирали од програмата. Тоа го очекуваат граѓаните, господин Заев. Дали донесовте живот во овие година дена или чемер јад во нашата мила мајка Македонија? Тоа е суштината која што граѓаните очекуваат од политичарите и од власта, да, и од опозицијата. Кога ќе има можност да стане власт. Не очекуваат да не си го држите зборот. Јавно кажавте, и јавно на медиум кажавте дека не се преговара за промена на уставното име. Јавно кажавте и напишавте во еден странски неделник дека нема да преговарате за промена на уставот. Ке видиме за еден месец што ќе каже. Господине Заев, бидејќи се надоврежам на оваа контрареплика, рековте цврсто стојам за последниот предлог. Од Атина слушнавме негативен одговор, од дома го слушаме одговорот на ВМРО-ДПМН. Како достанувате само битката со јужниот сосед и со најголемата опозицијска партија дома? Дали очекувате некоја влијателна странска сила да ги премести грците кога вие веќе храбро тргнавте во одбрана на предлогот и како до внатрешен консензус ако слушаме ваков став на опозицијата? Значи, ова е веројатно можеби став на Христијан Мицковски, на дел од раководството на ВМРО-ДПМН. Јас верувам дека треба да се обидеме, заради тоа што решението е достоинствено. И продолжуваме и на разговорите во Њујорк, помеѓу двајцата министри, да се обидуваме до крај додека можеме да се обидуваме. Ние сме конструктивни. Сакаме да изнајдеме решение, кое што прво ќе биде честно, достоинствено и ќе го заштити нашиот идентитет, при тоа ќе има шанса да помине во Грција, само тогаш е можно решение. Затоа што после 25 години немаме подобра шанса во целиот овој изминат период, ниту пак во периодот што ќе доаѓа. Следните 10 години ако ги изгубиме, ќе биде уште потешко за преговарање и уште со помали шанси за преговарање. Сега сме близко.
И јас повикувам на сериозност и на трезвеност на политичарите во Македонија. Јас сум подготвен да ја понесам мојата одговорност на носењето на одлуките. На крајот рековме, сериозно е прашањето. Граѓаните одлучуваат на референдум. И секако при ваквата креативност која што испорачуваме, сакаме да најдеме решение кое што прифатливо за двете страни. Од Изаев и Алексис Ципрас може да си подадат рака. Институциите на крајот носат одлука, кај нас и граѓаните носат одлука. Значи, ние сме заштитени од секоја страна, но и тие граѓани сакаат да ги слушат ставовите на своите лидери во Македонија, од сите политички партии, за да може да носат одлука. И апсолутно прашањето е да решавате проблеми, не да ги повторно затрупувате под тепихот. Мора да ги решаваме проблемите, мора да чекориме напред. Ние можевме да преживееме и без да преговараме и разговараме за ова прашање. Но гледаме што се случува во Македонија. Македонија се повеќе се оддалечуваше од Европската унија и НАТО. Ние се раскаравме со сите околу нас. Ние имавме мал милион фрустрации во нашето општество. Веројатно и политичките кризи се случуваа поради тоа. Ние мораме на Македонија да отвориме перспективи. Македонија има потреба од лидерство. Има потреба од внимателни политичари кои што ќе водат грижа за нашите чувства дома, но преку тоа ќе изнаоѓаат решение. Многу е лесно да бидете за се против. Тај да видиме кое е решението, да го понудиме решението. И ние зборуваме денес отворено за ваквите решенија, дури и повикуваме. Сакаме и со Грција да се договориме, сакаме и со опозиција да заговориме. Но на крајот тоа што сакаме, нашиот народ да го прифати. Веројатно убаво и грчкиот народ да го прифати. Да, сега да видиме каква е реалноста. Имавме предлог кој што веднаш го одбија грците и гледаме го одбиваат во континуитет. Бара министерот мудрост и трпение како беше. Еве, да му го пуштиме целокупното трпение и мудрост од Македонија на министерот, но за жал нема да биде така како што се замислува. Реалноста е поинака. Знаете, ако ги загрозите еднашка преговарачките позиции, логично е спротивната страна да очекува нон-стоп вие да ги загрозувате. Токму тоа е мудроста и трпението во еден преговарачки процес. Требаше да ги бараме пред 6 месеци. Не сега, доцна е сега. Доцна е сега. Предлогот одбием и од овој момент па натаму преговорите ќе се водат за некои други предлози, како што впрочем каже и министерот на Грција Коцијас, за сосема поразлични предлози од тој кој што нашата влада така екзибиционистички го прифати. Господин Заев излезе на пресконференција и повика да го следа, знаеме како заврши потоа. Знаете, ако еднаш ке излажете, втор пат излажете, како ќе ви верува трет пат? Имате одговор? 30 секунди? Да. Транспарентно ги водам постапките и лидерски онака како што граѓаните бараат решение. И ќе продолжам да ги водам во тој правец. Зборувам за се. Се трудам секогаш, секој со сите детали, да го информирам кој што е во процесот на одлучување. И ќе продолжам така. Заради тоа што знам дека треба да донесам решение во Македонија. И апсолутно ниту кријам, ниту ќе кријам дека сакаме на конструктивен начин и дома сите заедно, со грчката страна да изнајдеме решение. Апсолутно тие решенија мора да ги заштитат и нашите очекувања. Зошто? За да може прво јас да верувам, за да водам. И тоа ќе го правам понатаму. И го споделувам. Јас јавно споделив дека во нешто верувам и така ќе продолжиме. Граѓаните очекуваат од нас решение. 25 години нема решение на ова прашање. Време е да го решиме. Господин Мицковски, постојано критикувавте дека целиот процес се одвива тајно и дека биле загрозувани националните интереси на државата. Целта ви е јасна, влез во НАТО и Европска унија, но траекторијата на движење е ризична. Кој е вашиот предлог за решавање на деценискиот спор, за разликите за името за конечно деблокирање на евроатлантските интеграции? Несериозно е опозицијата и јас како председател на ВМРО ДПМН да разговарам за евентуално можно решение кое не ги знам деталите. Сум сепак сериозен човек за да можам да давам вака одговор кој што на прва би значил ова е решението, да сум на квиз би одговорил со да и со не. Но не сум нити на квиз, нити би сугирал. Но она што е важно е дека ако ние континуирано говориме процесот, да ги задоволиме барањата на спротивната страна, тогаш нема како ние да победиме во тој процес. Ние можеме само да капитулираме. Односно нема како ние да најдеме достоинствено решение на тој процес, освен да биде тој завршен со недостоинствено решение. Сега попуштивме со географска одредница, потоа попуштивме со ерго омнес концепт, односно едно име за севкупна употреба,
За некое време ќе попуштиме уште за нешто, ќе ни остане само кодот за меѓународна употреба МК, пошто е исто и на латиница и на кирилица. МК е, дали е латиница или кирилица е исто. Знаете, граѓаните очекуваат решение на нивните реални проблеми, господине Зоран Заев. Тоа очекуваат граѓаните. Затоа ви велам, реалноста е поинаква од онаа која што вие ја сонувате, а која што ја кажавте на почетокот од денешнава дебата. Граѓаните очекуваат да ги реализирате ветувањата. Граѓаните очекуваат политиките кои што ги ветивте на предвремените парламентарни избори во 2016-та, но и на локалните избори 2017-та да ги исполните. Сите оние ветувања што сте ги дали да ги исполните, сите оние очекувања да ги реализирате. Тоа не се прави со капитулација и распродажба. Тоа се прави со засукување ракави и работење. Тоа треба да го правите. И тоа го очекуваат граѓаните на Република Македонија од вас. Сето ова останато не е тоа кое што вие говорите дека значи подобар живот за граѓаните. Затоа сум ви го кажал тоа во многу наврати во минатото. Еве ќе го повторам и сега. Ви стоиме на располагање да ви помогнеме во справувањето со реалните проблеми кои што ги имаат граѓаните на Република Македонија. Тие се главниот капитал на оваа држава. Граѓаните на Република Македонија. Тоа е капиталот на оваа држава. Повелете минута. Ние се справуваме со реалните проблеми. Програмата на владата е 1/4 реализирана заради тоа што и толку е мандатот на граѓаните. Растат платите во Македонија, се отварат нови работни места, има инвестиции за една година колку што ВМРО ДПМН имал за 11 години. Без едно потрошено евро за сметка на вашите 250 милиони евро. Но мора сериозно да се зафатиме со прашањата во државата. Да, и за економски план. И сакам да слушнам идеи. До сега не сум слушнал ниту една идеја. Треба да опозицијата дава идеи. Внимателно слушам и прифаќаме добри идеи. Но истовремено не може да кажете дека не знаете детали за преговорачкиот процес. Ако не друго, од сабота, еве ги знаете сите детали. Која е едината на Македонија за НАТО и за Европската унија? Кое решение вие го нудите? Кое на граѓаните може да им го понудите, за да може вас да ве бират? Не, треба да изнајдеме решение. Граѓаните чекат решение од нас. И при тоа, идентитетот. Идентитетот е заштитен комплетно. Не беше потврден во Обединетите нации. Стоеше македонски. Стоеше, така? Стоеше, ама Грција не ви го прифаќаше и заради тоа ви правеше проблем. Денеска Грција го прифаќа и македонскиот јазик и македонскиот. Не го прифаќаш. Каде одеш? Каде ќе имате време? Полека. Не се офрлувајте, полека. Мицковски, ќе имате ако го можност. прифаќаше, ќе бевме членка на НАТО и на ЕУ. Не го прифаќаше. Колку и да се мешате во моите минутажа, не го прифаќаше, за тоа е за глава на Македонија. Мојата ќе ви дозволам. Еве, мора да наоѓеме решение, господин Мицковски. Решенија носат лидерите. Тоа е, не може само, ама јас не знам, не сум одавде. Значи, мора да дадете што ако не се реши проблемот. Што? Ја гледате, знаете сите детали. Ова беше пакет. Овој пакет не важи за секое решение, тоа го знаат сите. Што имате вие против Илинден? Кажете. Што имате? За да го тврдите, вие сте лидер на најголемата опозициона партија, потенцијална власт. Што имате вие против Илинден? Кажете го тоа, па да знаеме, ќе одиме на други варианти да размислуваме. Важна ни е опозицијата по тоа прашање. Благодарам. Повелете Мицковски. Господине Заев, ово ми личи повеќе или помалку на детството имаше невицови за мали ѓокица како ги замислувал работија. Нема тука пакет, не пакет. Тоа е готово завршена работа, бидејќи го повикувате оној состанок во саботата, кој што патем речен требаше да биде информативен, а не со изјави со заклучоци. Ве замолив, немојте да излагате со оваа изјава. Не ги уривајте преговарачките позиции на Македонија. Процесот не е веќе тука после таа изјава. Ќе биде тука, а грците ќе го одбијат. Тоа и се случи. Така ли беше? До решение. Така ли беше? Абе, така ќе дојдеме во решение. Така ли беше? Кажете. Нема како поинаку. Ставот е јасен. Ама дали беше така, господине? Него шупотам по телефоните. Јас јавно го Ја не шупотам ништо, господине Заев. Јас Јас сум тука дојден да ми одговорите на прашањата и ја да дадам одговори на вашите прашања. Ве прашувам, дали така беше? Како дали беше? Дали ви го кажав тоа или не ви го кажав? Што да ми кажете? Па вие рековте дека ова вие прифатливо на вас, само сакате да го видите на документ, по договор, со таймтабл, буквално како временски тоа ќе се реализира. Тоа го кажавте, не кажавте нешто друго. И апсолутно јас мојот став сум должен да го споделам со јавноста. Ќутев додека со вас не го споделам, така е честно. После го сподели со јавноста став. Господин Заев, не само што лажете, него сушите.
нашиот став ние после лидерската седба го кажавме. А тоа што ви го кажав натре во собата, сега ве прашав дали ви го кажав. Не се сеќавам дали сте. А не се секавате. Добро. Па да сте го кажале. Па не сум ве послушал. Добро. Заради тоа што Тоа беше. должна е јавноста да го знае ставот на премиерот по прашањата. А не за популярно за момоја. Заклучивме дека лажете. Како ве лажеме? А еве тоа преска што кажавте. Не се сеќавам дали вие сте барали од мене да не кажувам мој став или не. Јас одлучувам дали ќе кажам мој Така? став. Добро. Па јас ќе го кажам. Должно се тоа према граѓаните, а не скриено како порано. Се преговара со цела лепеза на варијанти на имиња, никој не кажува ништо на јавно. Еве ако ви олесни, Кажуваме се. нема да преговарам како што викате вие шупотејки. Кажете што ви смета Кога или ќе дојде денот? Честно е да кажете пред варијанти, што ви смета или не? Ние тоа што сакавме, кажавме и што мислиме, кажавме. Ваши. Ајде да Право нови е веќе како има се однесувате. нови преговори, веројатно после тоа ќе имаме нови информации и ќе имаме можност да разговараме за некое време. Во однос на надворешната политика, сакам да спомнеме нешто за договорот за добрососедство со Бугарија. Помина пречиси 10 месеци од подпишувањето. Што конкретно се реализира премиер овој период од овој договор, кој што беше наречен договор со Бугарија за отворање на европските порти? Јас верувам дека овој договор е причината прво да се организира самитот на Европската унија за Западен Балкан. Тоа го кажува премиерот Борисов. Беше силна мотивација да, како земја председавач, го направи тоа, самиот договор. Денеска, после 9 месеци од подпишувањето на договорот, на 2 август беше подпишан, 9 месеци и неколку дена, нема ништо Македонија загубена од овој договор. Напротив, има само придобивки. Трговијата е зголемена. Денеска музички групи во Македонија и Бугарија прават заеднички концерти. One Love барат подршка од институции и од приватни фирми да има 4 концерти во Македонија, 6 во Бугарија. Театарски представи македонски се представуваат многу повеќе од порано во Бугарија и бугарски овде во Македонија. Добивме благодарение на нивните иницијативи намалени цени на роамингот. Се изработуваат проектите за гасификација директно, која што од Петрич ќе носи према југоисточниот регион, Струмичко-Гевгелискиот регион, која што е уште еден извор плюс. Веќе работи комплетно Бугарија на проектната документација на преминот Клепало, кај Берово. Апсолутно се борат за дополнителни средства и заради нивни интерес за коридорот 8. Се случуваат многу новини, од кои што придобивки имат граѓаните. Трговијата повеќе од 11% зголемена. Имаме преку 30 до 50 милиони од прилика се вкупните проекции на нови инвестиции со кои што преговараме од Бугарија. Во минатото немаше бугарски фирми или ретко некоја да преговарала. Охрабри инвеститори. Имаме и наши кои што сакаат да инвестираат во Бугарија. И на крајот придобивките се за граѓаните на двете земји. Јас верувам дека овој договор, кој што беше поздравен од сите, кој што изгради плюс пријателство со еден од нашите соседи, не и носи ништо лошо на Македонија. Беше толку искритикуван од опозицијата. Дека готово крај на светот е Македонија обезличена, честа е изгубена или слично. Нема, 9 месеци помина, нема никакви загуби за Македонија. Проблемот беше оти прифаќаме дека споделуваме заедничка историја. Па целиот Балкан има заедничка историја. Цела Европа има заедничка историја. Да, ние имаме наша посебна историја. И тоа е факт, тоа е така за сите земји во светот. Мицкоски? Да, видите, ако ние банализираме тоа на театарски представи, на рок групи, концерти, тоаш да, можеме да прифатиме таа игра и да си играме весела математика. Последиците доправа ќе следат. Јас пред некое време можев да слушам како водачот на групата на преговори, историчар од Бугарија, кажува дека Гоце Делчев е бугарин, дека дава етимолошко потекло и така. Доправа ќе имаме сега расправија по тие прашања, но предпоставувам дека нашите преговарачи во целиот овој процес ќе се справат со предизвиците кои што следуваат. Не можете да го банализирате така едноставно прашањето. Еве да речеме за гасоводот. Ние имаме гасовод према Бугарија уште многу одамна. На Жидилово завршува Паланка и тој не е искористен ни 25% од неговиот потенцијал. Ама сега ќе направиме и на Петрич и наместо да носиме со камиони газ во Струмица, ќе носиме со таа линија. Наместо вашиот советник, неговата фирма да носи, може да ви имаме сега и поголема конкуренција, па може би некоја друга фирма ќе може да донесе газ таму. Не, господин Заев, гасовод треба со Грција да направите, за да имате на вистина алтернативен гасовод и на вистина алтернативна цена за газ во Република Македонија. Ви стојам на располагање за овие теми да ви помогнам за ваше добро, за доброто на граѓаните и за доброто на Република Македонија. Тоа е суштината на
опозиција и власт. Знаете и сами дека е подпишан меморандумите со Грција. Тоа е главниот гасовод приклучокот на ТАФ. Го правиме. Ние го работевме, точно знам. Така и ние го продолжиме. Со Десва ние го работевме. Јас како советник го работев. Така е, како советник. Така. Значи, требало малку по-добро да го советувате Груевски. Тури денеска идете поинаков од Груевски. Сега ве гледам повторно сега, чепкаме советникот тоа. Денеска сме овде да разговараме за идејата на граѓаните. ТАФ е нешто кое што да, вие сте имале некој состанок, ние го продолживме, исклучивме меморандум и продолжуваме. Не ТАФ, со грчките компании за приклучокот кон ТАФ. Кон ТАП. Трансатлантик пайплайн, да. Океј? Но истовремено нема зија ако имаме и трета цевка према Македонија. Сето тоа е избор, зошто да не? Кој ќе оплати тоа, господин? Ќе оплатиме. Вие ли ќе оплатите? Као Брочаникот? Граѓаните. Граѓаните ќе Од Брочаникот ќе заштедиме, па ќе оплатиме гасовод. Ние зборуваме за инвестиции, не за споменици, за гасоводи зборуваме во државата, за инфраструктура зборуваме, не за музеи, за споменици. Мицковски, вие не бевте во парламентот кога се ратификуваше договорот за добро соседство, ако паметам. Баравте граѓаните да се изјаснат на референдум, затоа што процесот на договарање бил нетранспарентен и договорот предизвикувал обврски само за нашата држава, без да се предвиди отстапката од бугарска страна. Ако добро паметам, основата на овој договор од 99-та година, кога на власт беше исто така ВМРО ДПМН. Какви последици предвидувате дека може да има од овој договор со Бугарија? Ја не предвидувам. Ќе биде јавноста сведок на тоа што ќе се случува во иднина. Не сакам да предвидувам. Господинот Заев предвидува судски пресуди, ја не предвидувам последици. Јас само зборувам фактографски и моите тези ги темелам врз основа на факти и аргументи, не на чувства и гласини. Ние тогаш како политичка партија излеговме со наша позиција, кажавме во кој дел имаме забелешки, многу јасно, гласно и транспарентно го кажавме дека тој е асиметричен и така натаму. Еве доправа ќе видиме кои ќе бидат реалните последици во реалниот живот. Само знаете што? Вашата позиција со соседите и вашата меѓународна позиција не можете да ја купувате распродавајќи ја Македонија. Супер е тоа. Одлично звучи. Пријателство, градиме мостови. Но вие ако тргувате со националните интереси и чувствата на македонците, нема никој да ви забележи. Ке бидат добре дојдени секаде, не само таму, не само ваму, не само горе, не само доле, секаде. Целта на политичарот е како на крајот од денот воени преговори да освои што е можно поголема територија во тие преговори за сметка на својот народ, на својата држава. Без разлика дали станува збор за културолошки аспекти, без разлика што ги банализира господинот Заев, уметнички аспекти, спортски аспекти, енергетски, бизнес, економски. Супер е ова. Супер е, јас ќе ви кажам, јас имав 2 научни проекта со Техничкиот универзитет во Софија. И пред договорот функционира супер, и предпоставувам сега функционираат супер откако е договорот потпишен. Јас за жал веќе не сум таму поради лимитираните временски можности. Истото сум го имал и со соседните држави. И со Грција, и со Србија, и со Албанија, и со Косово. И не спречувале договори да ние имаме научна соработка со соседите. Напротив, и многу убаво сме се чувствувале. Сме разменувале идеи, магистранти, докторанти, студенти, абсолвенти. Не бил договорот епохален сега па да тоа се зголеми. Но добре, нека се зголемува. Зашто не се зголемува? Државата оди напред. Мора да имате ставови, господин Мицковски. Не може цело време кружите како киша околу Краговевца. Морате да имате ставови, а времето ќе покаже. Покажува времето. Свесни сте и морате да потврдите. Бугарија направи проблем една година при нашите интеграцијски процеси. Веќе тоа Бугарија не го прави. Таа буквално помага во нашите интеграцијски процеси. Ова не е ништо. Ова е нешто. Македонија не губи ништо. Бугарскиот премиер спомна македонски народ овде во Скопје, причествувањето на годишнината од екзодусот на евреите. Таму стои тоа на македонски јазик. И апсолутно тие се придобивки. И полека вака се отвараат прашањата кои што биле затворени со години, со децении. Мудроста на политичарите е да донесе повеќе отворени можности за своите граѓани.
А не цело време да зборувате, времето ќе покаже. Времето покажува, Македонија оди напред. Не е веќе скарана со никој. Македонија има пријатели кои што ја помагат и ќе ја помагат. Ако и опозицијата биде поразумна, уште ќе ја помагат на Македонија. Точно. Македонија тргува со собствените национални интереси, ги распродава и гради пријателства. Точно е тоа, господин Заев. Точно. Она што некој со години го создавал со мака, крв и многу труд, вие го распродавате. Видете, ја не сум како Киши околу Крагуевца, него сум како надојден вардар со многу факти и аргументи, што ќе го оддува торнадото кој што и се спрема на Република Македонија. А тоа, граѓаните ќе го кажат на следните парламентарни избори. Ќе бидеме сведоци двајцата. Извештајот на Европската комисија за напредокот на земјава со чиста, безусловна препорака за датум, внимателно скинени сите позитивни моменти, но и низа задачи што треба да се исполнат во наредниот период. Во првиот сет прашања зборувавме за темите каде што имаше најмногу забелешки. Што ми е прашањето, нели за сметка на спорот земјата се изгуби многу енергија, а можеше да се вложи во домашните реформи за Македонија да биде подобро место за живење? Еве се не е Заев наспроти Мицковски. Европа зборува за Македонија. И Европа во извештајот никогаш вака чиста и кристално јасна препорака не дава за Македонија. Еве зборуваат пријателите, кон оние кон кои што тежнееме да бидеме содружници заедно во европското семејство. И тоа го направија. Јас трошам 10% од моето време на меѓународната политика. 90% од моето време е дома. Како и да го мерите? Да не реформите, еден дел, но преку 60% трошам на економијата. Јас сум економист и сакам да имаме економски резултати. И апсолутно, при делот на реформите, тоа што го правиме за Европа не е само заради Европа. Тука беше вашето прашање. Тука е квалитатив за граѓаните. Но реформите треба да бидат и во диалог со опозицијата. Едниот период имавте парламент без опозиција. Не може да носите реформски закони и после да гарантирате дека тие се најдобри. Имавме многу конструктивни работни средби со работните групи, каде што опозицијата покажа големина, но и власта покажа доблест да прифати. И тоа така е исправно, и тоа му гарантира успешност на процесот на реализација на ваквите законски решенија. И треба да продолжиме, с тоа го поздрави. Јас излегов јавно, реков, тоа е заеднички успех. И е заеднички. Може би ќе добиевме чиста препорака, кој знае? Ама дефинитивно заради тоа што опозицијата одлучи да влезе во парламентот, влезе во диалог и дефинитивно има заслуги, тоа се признава. И апсолутно продолжуваме понатаму во реформите. И ова дебата еве за медиумите кои што имаме е квалитатив, се ќе не ценат граѓаните. Кај се проблемите? Веројатно ќе поднаучиме, но конечно дај да ги донесеме законските решенија. Заради тоа што ако го правиме за медиумите, дај да ги слушнеме медиумските работници. И тука е важно да внимаваме дека ние не сме најпаметните политичарите. Има експерти од секоја фела и тие кажуваат што е најдобро. Ако внимателно ги слушаме и ги спроведуваме во парламентот заедно, нивните препораки, бенефит ќе добијат граѓаните. Политичарите, за жал, си во овие 27 години од независноста, многу често ноше лоши политики. Ама немало дебата, немало отвореност, не постоел дори скоро и диалог. Сега постои, да, благодарение на опозицијата. Благодарение секако и на власт. Јас верувам дека прашањето на национален интерес, како што се реформите, како што е проблемот што Грција го има со нашето уставно име, како што се интеграциите, заедничка должност. Јас сум спремен да понесам од одговорностот и прво е моја. Јас сум премиер на оваа земја. Но секако и опозицијата има својата одговорност. Заедно мораме да обезбедиме и осигураме добрата иднина на нашите граѓани. Да, ако го анализирате внимателно извештајот, ќе забележите дека единствен напредок е во политичкиот сегмент. Сето останато е или уназадување или иста состојба како и минатата година. Опозицијата не покажа доблест, а владата разбирање. Опозицијата покажа знаење и вештини, а владата не знаење. И затоа моравте да ги прифатите нашите забелешки, бидејќи се темелеа на аргументи кои што се поврзани со европските пракси и практики, господин Заев. Тоа е суштината. Знаете што е разлика меѓу опозиција ваква каква што имате вие и опозиција онаква која што кршеше по градов тука и фарбаше фасади. Тоа што оваа опозиција има државотворен карактер и тоа што оваа опозиција работи за сметка и во интерес на граѓаните на Република Македонија. Оваа опозиција, јас како претседател, го почувствува моментумот дека треба, дека виде дека оди работата во неповред, дека треба да додаде вредност, да учествува во процесот на
креирање, а подоцна и носење на тие така наречени реформски закони, да се врати назад во парламентот, да предложи состанок на Жанмоне процесот, кој што благодарение на Евротројка политичари заврши минатата недела во Охрид, и да покаже како Македонија може да оди напред. Тоа е суштината и тоа е разликата. Од оваа опозиција со државотворен карактер и која што работи за интересот на Република Македонија и граѓаните, и она опозиција која што 2 години фарбаше, мачкаше, боеше низ Скопје. И која што молеше вака здушно молеше да може да не успее Македонија. Да не заборавите да ја подсетам, вие бевте дел од таа влада. Подавам рака во разговорите, цела ја влечите назад. Ке испадне дека вие сте заслужни за добрата препорака. Јас реков заедно со опозицијата, вие испадна дека само вие сте заслужни. Натре, сакате да бидете заслужни. Ваша целата заслуга. Само нека оди Македонија напред. Еве, благодарение на вас, Македонија доби добра европска препорака. Ако за тоа вие сте задоволни. Мораме да продолжиме заедно. Европа тоа го ценеше. Власта да се заврши работата и опозиција да се заврши работата. И не можете да ги взимате сите поени. Вие најдовте премиер кој што отвора, кој што може да разговара, кој што има да облез да слуша. Кога кажавте, со 2/3 ќе бираме ота. Тоа е разумно решение. И го прифативме. И тука тоа го пофалив и го потврдив. Но истовремено и нашата доблест да прифаќаме и да ги дадеме корективите. Заради тоа се изнаоѓа решение. И тоа е исправно и така треба. Конечно за нешто да застанеме заедно. И фала Богу, еве застануваме заедно за повеќе прашања. И можеме буквално политички да се критикуваме или се, тоа е работа на политиката. Но за националните прашања треба да останеме заедно. Мицкоски, дали владата може да се надева на ваша конструктивност континуирана како што побара и европските авторитети, а не само да се изразам во спортски жаргон, само кога ќе треба да се шутира пенал, како што беше овој случај пред објавувањето на извештајот? Не само ова што не беше пенал, него беше тешка одбрана Катанаџо. Ние направивме контранапад за да дадеме гол. Вака, да се изразам спортски како вие што се изразувате. Но ајде сега реално да збориме ова што кажа господинот Заев. Да се сложија да директорот на ОТА биде биран со 2/3 мнозинство. Затоа што, треба сега да завршиме реченицата, затоа што тој и законот за следење на комуникации се системски закони кои што се носат со 2/3 мнозинство. Тоест, ви беше неопходна опозицијата да го донесете тој закон. Да, господин Заев. И затоа што Уставот ви е тоа регулирано. Затоа што ние побаравме, а вие се сложивте, да тоа биде експерт од фелата, кој што ќе може да црпи легитимитет од сите политички субјекти во парламентот, дека е навистина експерт, за да не можеме утре ние да го спориме неговиот избор. Тоа е суштината. Затоа вие се сложивте, затоа што ако немавте поддршка од опозицијата, вие не можете да го донесете тој закон. А ние ви го аргументиравме овој став, како што ви аргументиравме многу други ставови кои што морате да ги прифатите. Впрочем, ви кажав, ние покажавме знаење и вештина, за жал, од кај вас демонстрирано беше незнаењето. Но не се добре учите. Еве, подававте рака, најпрво рековте, преземете ги сите ловореки, па се повлековте. Нека, не е битно. Не е важно. Ние ќе продолжиме понатаму да работиме за и во интерес исклучиво на граѓаните на Република Македонија. И од одбрана, со добра тактика, знаеме како да направиме контранапад и да дадеме гол. Има еден сега ваш коалиционен партнер, вели ќе дадеме гол со пета. Внимавајте на него, да не ви даде и на вас гол со пета. Господин Заев? 2/3 не е законот за следење на комуникација. Ние прифативме со 2/3 решение да се бира од... Снима ова. Ке го повториме. Дел од законите кои што ги донесовме, не се со 2/3, ама ни беше важно опозицијата. Вие рековте закон за следење на комуникација сега. Не рековте дел. Да, точно, дел не се. Јас зборам за овој закон. Во контрарепликата ќе кажа. Океј, јас не сум пратеник. Мислам дека тоа не. Тоа е друго. Мислам дека не е 2/3. Погрешно мислам. Но 2/3 решение прифативме внатре во самиот закон. Како што дел од судските закони не беа 2/3. Важно беше заедно да ги гласаме. И во тој правец. И така продолживме. И не можете сега вие овде да обвинувате кој што каде бил креативен. Јас ги кажувам фактите. И апсолутно можевме да го ставиме да биде со просто мнозинство. И до сега со просто мнозинство да се бира директорот на УБК, на ОТА, како што се бирал до сега директорот на УБК. Тоа и ова се различни. Кој да е? Доблес беше да кажеме, ние нема да креираме нов Саша Милјалков во држава. Ќе биде експертски поставен. Добро. Значи, тоа што е добро треба да го потврдиме. Вие и тоа што сме го договориле денес се обидувате да го негирате сега.
Добро што сме се договориле. Дај да продолжиме тоа што е интерес на државата да го договариме. Тоа е важно. 30 секунди, одговорете. Апсолутно е погрешна тезата дека јас се обидувам да негирам. Напротив, не знам, можда сме на различна емисија. Апсолутно реков дека работевме заеднички, направивме од класична катанаџи одбрана контра напад, дававме гол во 90 минута. Со пета, додуша, затоа ве предупредив, внимавајте од овој човек. Да не ви даде и на вас гол со пета. Времето ќе покаже, пак ќе ви кажам. И сватете го како мој став, не како гол наратив. Но не се. Се што е во интерес, да завршам на вашето прашање, се што е во интерес на граѓаните на Република Македонија, што значи решавање на нивните реални проблеми, што значи решавање на нивните суштински проблеми, ВМРО ДПМН е тука и ќе придонесе во процесот доде напред. И никогаш не треба да имаме дилема во тоа. Ние не сме опозиција која што има навика и карактер да уништува, ние сме опозиција која што знае да создава. И така ќе продолжиме. Последен сет прашања за надворешна политика. За еден месец составот на Европскиот совет, по него самит на НАТО. Колку Македонија е блиску или далеку од датум за преговори и покана за членство во Алијансата летово? Македонија ги исполнува условите, доби чиста, кристално јасна препорака, безусловена препорака, и тоа логично значи дека треба Советот на Европа или Европскиот совет да ја донесе позитивната одлука. Факт е дека има одредени земји, како што е Франција, Холандија, имат одредени резерви. Нивните ставови се дека Европа прво мора да се реформира, а после тоа да продолжи процесот. Искористив сите прилики со господинот Макрон, со председателот Макрон, премиерот Руте на Холандија, тие се две земји така доста влијателни, да ги охрабрам, да кажам дека реформите нека се случуваат за Европа. Океј, но ние бараме датум за преговори. Ке ни требат години преговарање. Можат процесите паралелно да се одвиваат. Ако престанат да ги испраќат позитивните пораки, да ги наградуваат успесите на земјите, како што е Македонија во овој случај, ако тоа престанат да го прават, повторно ќе вратат разочарувањето. И треба пак проблематичен Балкан. Балканот е сега со европски манери. Треба да продолжи во тој дел. Може Европа да се реформира, додека ние преговараме поглавијата. Тоа паралелно ќе биде дополнителна мотивација, дополнителна можност да побрзаме со реформите, да испорачаме резултати заради нашите граѓани, оти на крајот сето ова е заради нашите граѓани. Што го правиме, верувам дека можеме да успееме. Секако ако имаме решение на проблемот кој што Грција го има со нашето име, тоа дефинитивно може само да охрабри и нема да им даде причина. Дури и на земјите кои што се со одредени резерви. Значи може само да помогне. Иако јас мислам дека датум за преговори ние заслужуваме, иако фактите и реалните состојби се токму такви, но за мене тоа е само една мотивација и причина повеќе да изнајдеме решение. Секако реков, кое што ќе осочува нашето достоинство и нашиот идентитет. И затоа што Македонија никогаш не била поблиску до решавање на овој 25 годишен проблем. Од тука тоа може само да биде отстранување на сите можни аргументи и причини на ако се појави некоја земја со резерва. Датум за преговори Македонија чека од 2005 година кога доби кандидатски статус. Имаме 7 чисти препораки, добиено 2 условени, премногу чекаме. Верувам дека конечно треба да го направиме тој, така да кажам, деценијски чекор за интересот на нашите граѓани. Благодарам. Искуски. Да, добивме безусловена препорака, како што впрочем добивавме такви препораки години наназад, имаме такви други 5 препораки. Немаме алтернатива како држава, тоа е, се знае, Европската унија и НАТО алијансата, се разбира. ВМРО ДПМН како опозиција работи, ќе продолжи да работи во таа насока. ВМРО ДПМН ќе понуди решенија многу скоро за оние реални проблеми кои што ги чувствуваат граѓаните во нашата татковина. И оние реални проблеми треба да бидат решени. Затоа реков и во една од дискусиите претходно, капитал на оваа држава е народот. Народот е тој кој што оваа држава ја изградил и народот е тој кој што оваа држава ќе ја развие. Политичарите се само на услуга на народот. Ние треба да понудиме алатки, вештини, проекти, начин како оваа држава да стане богата, просперитетна, економски развиена и држава на среќни граѓани. Тоа е суштината, тоа беше сонот на мојата генерација, тоа ќе биде сонот на сите генерации македонци. Ние како политичари имаме исклучително голема одговорност, но и обврска
тој сон да го преточиме на јаве, но на вистинско јаве. Не е оваа реалност која што тука ја слушаме на почетокот од емисија. Имате контрареплика? Веројатно живееме во различни светови. Тоа е веројатно и нормално. Опозицијата да има различни ставови, подредени прашања или различни видувања. Македонија е различна земја од пред една година и денеска. И тоа го потврдуваат сите. Денеска власта не е фатена како слеп за стап, само својот рейтинг го очува. Власта е подготвена со храбри чекори да представува решенија, нив да ги дебатира, да учи, да се повлечува во политиките, да ги коригира и да тера понатаму исправно. Тоа е новината која што се случува во Македонија. Не се политичарите денеска кои што ја представуваат извршната власт вредни само за својот гол популизам и штитење на рейтингот. Ова време е време на носење на сериозни одлуки и дај Боже заедно да ги носиме во Македонија. Мицковски, какви се вашите перцепции во носењето големи одлуки? Плодно лето за земјава или сепак ќе ја чекаме есента за евроатлантските интеграции? ВМРО ДПМН во моментот се подготвува интензивно за големиот протестен митинг, протестен собир, така го нарековме, кој што планираме да го одржиме на 2 јуни пред платото на владата. Протестен собир на кој што ќе одбележиме овие година дена влада на Социјалдемократскиот сојуз. Протестен собир на кој што ќе укажеме на сите погрешни политики, претпоставувам ќе има кој да ги слушне од другата страна, за да може да се коригира, да излезе од овој розов свет во кој што се живее, бидејќи не е важен рейтингот. Не е важен Христијан или Зоран. Важни се граѓаните на Република Македонија. Ке повторам по трет пат. Тие се капиталот на Република Македонија. Ние треба да работиме и да понудиме решение за нив. За нивната иднина. За иднината на генерациите кои што доаѓаат. Не е важен дали Христијан имал висок рейтинг или низок рейтинг. Дали знае Христијан како на тие луѓе да им го подобри комфорот во нивниот живот. Дали знае Христијан сите ние генерации студенти изгубени кои што му поминале низ раце да ги врати назад во Македонија. Дали знае и оваа генерација студенти која што е преполовена да ја врати назад, да ја задржи во Република Македонија, да не отиде. Тоа е суштината. Тоа е суштината како ние треба да се занимаваме со политика, да се бавиме со реалните проблеми и да наоѓаме решенија за истото. Тие се политиките кои што треба да ги води и ВМРО ДПМН, но и владата во Република Македонија. После овој митинг имаме работно лето, после тоа работно лето ќе имаме исто така интензивна есен, што се однесува до отпочнување на преговорите со Европската унија. Се надевам дека тие ќе започнат уште во јуни месец и посакувам тоа да се случи. Се надевам дека во јули месец ќе добиеме покана за членство во НАТО алијансата и сакам тоа да се случи. Се разбира, затоа што, како што каже и господинот Зоран Заев, Македонија ги исполнува тие услови. Македонија работеше во минатото многу, не само оваа влада, работеа сите влади во минатото во овие 27 години независност на Република Македонија. Граѓаните работеа во овој процес, го живееа овој процес и заслужуваат да го добијат тоа и од Европската унија, но и од НАТО алијанса. Имате реплика? Целосно согласувам со тоа што беше кажано. Тоа е убаво и јас го прифаќам. Треба на тоа да работиме. И тоа е така. Но не е фер пред граѓаните да кажеме, јас очекувам и се надевам ќе добиеме и покана за НАТО. Па дојде НАТО, генералниот секретар овде ни каже, додека не го решите проблемот кој што Грција го има со вашето име, нема да видите да добиете поканата. И сега може ние да се надеваме. Прашањето што правиме за тоа. Од тука се тезите кои што покажува дека треба Македонија да исчекори лидерски. При тоа да сочува и достоинство, и идентитет. Мора да се наоѓаат решенија. Ние можеме да останеме затворени во кожурец со нашите ставови. Можеме, ама нема покана за НАТО. Веројатно загрозуваме и датум за преговори со Европската унија. Кој знае, тие се дебатите. А ако имаме решенија, поприлично двете работи се гарантирани. Затоа креативноста на лидерството, која што треба да направиме заедно. Јас верувам дека го правам својот дел. Да понудиме решение, не само да се надејаме. Мораме да изнаоѓаме решение, кој што граѓаните ќе го гледат од нас. А секако на крајот рековме, прв падна предлогот од ВМРО ДПМН референдум да има. Ќе има референдум. Конечното решение граѓаните ќе го донесат. Дај да подмрднеме еден чекор напред, за да добиеме таа покана за членство во НАТО, толку посакувана, оти ни е вредна. Ја сакам огромен процент од нашите граѓани, кои што сите заедно ги представуваме, се за тие стратешки цели на државата. Господине Заев, вие единствено нешто што им нудите на граѓаните капитулација во овој процес. Тоа е суштината, господин Заев. Ние треба да одиме напред,
Но и реков, треба да одиме напред со политики, зашто и вие се сложивте. Со решавање на реалните проблеми на граѓаните. Вие сте влада, како што впрочем претходните влади во овие Вие сте влада, како што впрочем во изминатите 25 години влади во Република Македонија го воделе овој процес, но никој како вас вака не ги распродавал државните и националните интереси и не е близко до капитулација како што сте вие. Тоа е суштината за жал и реалност. Ја заокружуваме надворешната политика. Уште една пауза во овој ТВ дуел, па продолжуваме во финалето со економија. ТВ дуелот меѓу премиерот и председател на СДСМ Зоран Заев и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Што е со подоброто утре на граѓаните? Област економија. Премиерот дојавте на власт со ветување за живот за сите. Просечна плата од 500 евра повисок стандард. Последните податоци на државната статистика покажуваат дека просечната плата во земјава изнесува 385 евра. Кога ќе бидат останатите плюс 115 евра на сметките на први? Јас мислам дека ако покажеме и понатамошни резултати во перформансите, се вкупни пред се на буџетот на државата, капиталните инвестиции, продолжат странските и домашните инвестиции во државата, заради притисокот на сеопшта побарувачка на работна сила, ќе се креват платите. Преку минималната плата ја отворивме спиралата на покачувањето на платите и просечните плати во Македонија се веќе за неколку месеци покачени за 5,6%. Ке чекаме новите податоци на статистика и тие ќе растат. Заради тоа што минималната плата го прави притисокот. И не застануваме тука, ги следиме буквално сите аномалии кои што се јавуваат со слабата капацитетност на нашите приватни фирми. Дополнително на 1 мај донесовме одлука со 20%, со 30% да ги подржиме разликите помеѓу минималната плата до 18.000. Затоа што тоа е во најтрудоинтензивните дејности, за да може да се прелее тоа покачување на платите преку спиралата, буквално кај што е можно повеќе луѓе. Со минималната плата граѓаните 90.000 од прилика добија бенефит. 24% во текстилот е зголемена платата, 16% во кожарската индустрија и така натаму. Сега, ова што го очекуваме дополнително треба да значи пораст на севкупните плати. Но најсериозниот пораст на платите ќе се случи ако има инвестиции во државата. Инвестициите се случуваат и заради пријатната атмосфера, заради програмата за економски раст, заради политиките на владата, комплетно и веќе резултатите во Македонија се гледат. Сето тоа верувам дека ќе постигне таргет од 30.000 денари, кој што е нашето ветување, до крајот на 2019 година. Јас се надевам, дај Боже и месец порано, 2 месеци порано да биде, тоа значи дека перформансите покажале резултат. Но во целиот овој период ние враќаме пари кај граѓаните. Ефтините тарифи од 2 сата за време на работните денови, согласно она што го видовме во извештаите на ЕБАНА, 11 милиона и 400.000 евра штедат годишно граѓаните од оние месеци до сега, колку трае ефтината тарифа. Од радиодифузната такса штедат 12 милиона и 400. Тоа се и вратени пари кај граѓаните. Буквално економските политики веќе даваат резултат. Да не заборавиме од каде тргнавме. Урнисана после цунами, комплетна економија, граѓани кои што зимаат 9.500 минимална плата, тогаш тоа беше, работнички права згазени, целосно контролирани синдикати и буквално работниците беа на маргините на важноста на тогашната влада. Благодарам. Мицкоски. Да, повторно убава розова слика вака да се слуша, но фактите сега треба да видиме, бидејќи дојдовме сега до бројки. Сега веќе нема лево-десно, сега ќе одиме на бројки. Еве, сега ќе тргнеме од ова цунами најпрвен. Ви го заробивте терминот, бидејќи цунами е одлика на оваа влада и на овој економски тим во владата на Зоран Заев. За да вие, господине Заев, имате 30.000 денари или 500 евра просек плата, па дури и на крајот на вашиот мандат, па дури и тоа да бидат редовни парламентарни избори во 2020-та, ќе треба да имате номинален пораст на платите на вработените за 11% годишно. Вие, во вашите макроекономски показатели, објавени транспарентно, како што велите на сајтот на Министерството за финансии, објавувате дека во 2018-та ќе завршите со номинален раст на платите од 4% или реален од 2,3%. Што значи реален кога? 2,3%, не раст на БДП, зборам за платите, да се концентрираме. Внимаваме што зборам. Значи имаме номинален раст предвиден од 4% на просечната плата, ако се одземе инфлацијата од 1,8 која што е проектирана, тогаш доаѓаме до 1,7 доаѓаме од реален пораст од 2,3. Знаете колку е далеко 11%?
Па барем 5 пати од тоа повеќе. Честно е да кажете, луѓе, сгрешивме, ја утнавме работава, ве излажавме. Честно е да кажете. Инаку, знаете зашто расте во текстилната индустрија? Поради две големи странски инвестиции. Джонсон Контрол, кој што се изгради во Струмица, и уште една друга странска, турски инвеститор. Ради тоа, а знаете во кожарската зашто растат? Погледнете продуктивноста во кожарската. Таа паѓа, опаѓа производството. Првиот начин за да пораснат платите во текстилната индустрија поради тие две странски инвестиции, кои што го зголемија обемот на своето производство, а во кожарската најдовте рецепт како побрзо да ги банкротирате луѓе. И тоа ќе се случи многу скоро. Верувате ми, исто како што на Тевдовски му велев за 2017 нема да ти порасне 2,6. Па нема да ти порасне 1,6 ако си околу 0, да бидеме сите задоволни. И тој вака мафташе со главата, ама на крај излезе 0. Еве, јас ви кажувам сега што ќе ви се случи. Грешка сте во тоа што вие прво сами себе се убедувате во тоа што го зборувате и после го споделувате со сите во јавност. Апсолутно не се точни податоците кои што ја кажувате. Значи, тргна Македонија од минус 1,3% раст. Последниот квартал го завршивме со 1,2%. Апсолутно. Заробена држава, после политичка криза. Тие беа стартните основи на оваа влада. Да не заборавиме. Денеска имаме тренд на пораст на платите. Статистика го покажува тоа. Перформансот на порастот излегува буквално во сите јавни податоци. И тоа така ќе се случува. И ако не верувате, ќе почекате до 2019 до крајот и ќе видите дека ќе има просечна плата од 30.000 денари во Македонија. Тоа е достижен податок. Достижен е со сите политики кои што оваа влада ќе ги прави и ќе ја постигне таа цел. Зборувавме за просечната плата, освен тоа ваши главни критики се и 100.000 денари за докторите, 15% поврат на ДДВ, 600 километри автопати. Еве, премиерот вели, брзо очекувате да се случи тоа, зашто им треба 4 години. Зошто? Ја верувам во тоа што е објавено на страницата на Министерството за финанси. Вие верувате на тоа? Како не верувам? Па ја ова што ја кажав таму напишав. Таму е објавено. Ја таму го симнав, еве го запишав, се подготвував, не, вие се подготвувате за дебата. Ваквите податоци апсолутно не ја покажуваат целта која што ја заклучувате дека не може да се постигне. Аха, добро. Добро. Еве не ја покажувале. Во ред. Довршете се одговорот. Господин Заев, 0% е растот во 2017 година. Го проектиравте на 2,6 со ребалансот, па потоа таму негде крајот на ноември на 1,6 го нивелиравте, иако цел свет ви велеше, и Светска банка и ММФ, и јас, дека нема да го постигнете. Но нормално, нели, вие како, што впрочем и вечерва настапувате, верувате во тоа што ви кажуваат, или во тоа што сакате да верувате, ама не е така, ви излезе 0%. Еве, верувате и сега, еве, не мора мене да ми верувате, верувате и на Светска банка и на ММФ, кои што за жал се скептици дека и 3,2 ќе биде 2018-та. Едните го намалија на 2,8, другите го намалија на 2,2. Дај Боже да биде 3,2. Еве, јас ви велам вака. Ништо не правете, оставете ги бизнисмените, сами ќе си ја дигнат економијата на 3,2. Ништо вие да не правите. Оставете ги самите ги се. Тоа е правило. Инаку, 1,2% во последниот квартал, во услови кога целиот свет бележи па малтене и двоцифрени бројки на раст на бруто домашниот производ, поготово збориме за развиените земји. Во Европа имаме ренесанса во економијата, Унгарија, Бугарија, еве велите, Словенија, појдете по 5, по 6% раст на бруто домашниот производ, Бевка Орбан, страм ми беше да го погледам во очи, човекот вика 5% растеме, вие како сте? 0, викам, како сме? Одам кај Војко исто, вика 4% растеме, вие како? 0, гледам доле, веднам глава, не знам што да му кажам. Тоа е суштината, господин Заев. Не е сега Заев, ке ви речат Тевдовски или Петко Трајко, не е така вака, овојте лажеше, не. Погледайте ги показателите, самиот тој си ги пообјавил на неговата страна, веб страна, макроекономски показатели се вика Excel документ. Капиталните инвестиции ги споменавте, 7,5%, милиарда и 800 милиони. Велите лани, заробена држава со политичка криза, како што вие милувате да кажете, хаос владеел во државата, 5,5 милиарди денари. 25% капитални инвестиции. Ке зборуваме за капиталните инвестиции. 7,5. А знаете зашто? Што немате проекти. Имате минута? Имате проекти, нема да е 7,5. Мицковски, ве молам. Требало да му кажете и на Орбан каква власт имало претходно за да се постигнат таквите резултати.
Македонија беше заробена држава. Тоа го кажуваат и самите, тоа го потврдија сите извештаи. И не затекнавме проекти. Затекнавме вака искривоколчени како кичево Охрид, кој што до ден денеска не можеме да го решиме. Работевме на проекти цела зима и има. Мицковски ќе Не знам имате. кој го направил тој проект. Должност беше ваша како власт. Да го средите проектот, тоа е обврска на државата, а не да трчате по провизиите. Тоа беше вашата филозофија. Само пусти провизии и пусти пари. Ништо друго. Требало да им кажете од што тргнала Македонија. И при тоа не можете да бидете против она кое што значи дигање на Македонија од дното на кое што беше оставено. На дно беше оставена Македонија. Заради тоа што се што ви интересираше од проекти беа провизиите. Продолжуваме честно и резултатите ќе ги постигнеме. Посветени сме комплетно на економијата. Не можете да бидете за се против. Зошто сте против просечната плата во Македонија од 500 евра или, еве, минималната плата? Па поздравете ја. Имавме храброст, ја донесовме. 12.000 денари и направи пораст на платите во Македонија. Кажете, некој пат е нешто и добро што е направено. Може не ги дава резултатите кои што ти Заев си ги очекувал, но минималната плата што е покачена во државата, тоа е во полза на интересите на работниците. Не може да бидете против само. Ама ние сме во различна емисија. Пред малку кажав, дај Боже да дојде до 300, ама за да дојде до 500, за да дојде до тоа требало да се случи. Тие се причинско-последични работи. Тоа не е седнале Зоран и Христијан си играат сега шах или табла. Ова се бројки, за бројките да се исполнат, треба да се исплатите. За да се исполнат тие бројки, треба да имате проекти, треба да работите. Ја ви кажувам дека не може да се исполнат ако работите со оваа динамика. Треба малку повеќе да работите, малку повеќе проекти да реализирате за да можете да ги исполните. Никој не го рече спротивното за прошлата власт. Ќе кажам еден податок. 10 години, 180.000 работни места. 18.000 кредити, вие јас ќе бидам представен. 18.000. Од 38 на 22% невработеност. Просек на раст на GDP во услови на светска криза, во услови на должничка криза, 2,3%. Во услови на реформска влада и ренесанса на политичката сцена во Македонија, 0. Реализацијата на капиталните проекти стои вака, од предвидените 400 милиони евра потрошени 30 милиони или 7,4% од парите. Тоа се податоците со кои што јас располагам. Како ќе се остварат проектираните стапки на раст со ваква реализација на капитални инвестиции? Македонија немаше проекти. Потрошивме периодот на крајот на 2017, зимскиот период, на создавање на проекти. 800 километра патишта почна да се градат во Македонија. 270 милиони евра алоциравме пари овде. Дополнително, првата фаза на железничката пруга, која што беше буквално застаната, изгубена 1,5 година, со вкупна вредност од некои си, не знам, 120 милиони евра, не само што ја стартиравме, сега почнува и втората фаза, со вкупна вредност од 140 милиони евра, каде што има и 70 милиони евра грант. Третата фаза веќе ја отвараме, со вкупна вредност од 350 милиони евра и 60 милиони евра грант зеднавме од Европската унија. Гасификацијата, која што, за жал, последните години ВМРО-ДПМНЕ не ја почна, продолжуваме. Тука се најголемите капитални инвестиции на државата. Но немаше ни еден проект за училиште. Немаше за детски градинки проекти. Создававме проекти сега. Сите овие 110 милиони сега што ги алоцираме во канализации, во водоводи. За само канализации и водоводи имаме 100 милиони евра вредни проекти, готови. Готови главни проекти за подземната инфраструктура. За детски градинки имаме 14 милиони евра готови проекти и тие стартуваат. За училиште имаме повеќе од 35 милиони евра проекти и стартуваат. Но ги пишувавме, ги создававме во целиот овој зимски период. Немате проекти како да тргнете. Сега тендерските постапки се отпочнати, транспарентно ги споделуваме на секаде, резултатите ќе дојдат во капиталните инвестиции. Само тоа е проблемот со капиталните инвестиции. Но при тоа не можеме да не го потврдиме фактот дека во ТИР зоните во моментот има подпишано, односно договорено, а ќе бидат доподпишени вкупно колку што беа странски инвестиции во ТИР зоните за 11 години. Една година и 11 години. Значи, резултати има. И при тоа 250 милиони евра беа потрошени. Народни пари за привлекување на тие странски инвестиции. Сега нема ниту едно евро. Резултатите покажуваат дека Македонија може да обезбеди доволни капацитети за своите економски политики, ако честно се работи, ако се создават проекти и секако преку капиталните инвестиции државата да го вбризга директно дополнителниот импулс на раст и развој, кој што е исто така важен за да може да има сеопшт раст на економијата во државата.
Господин Заев, како ги алоциравте овие 260 милиона? Земавте од тука, ги избришавте, тука ги ставивте или имаше проекти некои на кои што вие оценивте дека чина 260 милиони евра? Имаше или немаше проекти? Ки чекам моите 30 секунди. Ага, ги чекате вашите. Добро. Значи имаше проекти за да можат господин Заев и екипата да ги алоцират тие средства од една во друга графа. Овој проект за гасоводот постоеше, не е нов. Сето тоа постоеше за разлика од тоа што било порано, господин Заев. Проекти немаше во 2006 година кога владата имаше блокирана сметка. Ке ви го кажат тоа вашите сопартици од тоа време. Тоа е разликата, господин Заев, меѓу ова и претходната влада од аспект на креирање, спроведување и завршување на проекти. Тоа е суштината, господин Заев. Инаку, кога спомнувате сега за капиталните инвестиции, повторно ќе ви кажам, 7,5% во првите 3 месеци ви е реализација на капиталните инвестиции. Истиот период минатата година 25%, односно 1,800 со 5,5 милиарди. И уште еден податок. Исто така во вашите 30 секунди се надевам, еве и моите 30 ќе ви додадам после тоа, ќе ми одговорите. Една голема мултинационална компанија, откако и заврши договорот после 10 години, ви уплати сега 25 милиони евра данок на добивка и аконтираше за следната година? Господин Заев? Да, уплати. Уплати? Заради тоа што завршува. Така, таа ќе уплаќа секоја година. Упаѓајте, да слушам внимателно. Добре, нема да уплаќам, се извинам. Јас сум тој што потврдил тоа што е добро, ние продолжуваме. Во делот на странските инвестиции, резултатот бил тој, со 250 милиони евра. Ние продолжуваме да не ги трошиме тие 250 милиони евра и да привлекуваме инвестиции. Тоа е разликата. Со 5 милиони евра се згрижуваат сите деца што просат по улици и спијат од мостови, а не 250 милиони евра за рекламирање и привлекување на странски инвестиции во домашните медиуми. Аманти. Значи, пусти провизии и пари, само тоа ги интересира. Се вкупните политики на оваа држава се водат во испарен правец. Македонија создаде перформанс да од 1 јануари 2019 година социјалната помош од 4200 денари не да ја покаче за 10%, не за 40%, ќе ја покаче за 3 пати или за 11.500 денари. Тоа е вистинска праведна политика на водење на државата. Ќе има пари и за 100.000 денари плата за специјалистите да не останат овде само преку честните политики кои што оваа влада ги води и внимателните не популистички политики, туку внимателните економски политики кои што ќе испорачат резултат. И кога ВМРО ДПМН беше на власт, имаше отстапување меѓу проектираното и оствареното. При ребаланс на буџет секогаш прво се кратеше од капитални инвестиции, а не од комодитет на власта. Не, тука не можам да се сложам, бидејќи тоа е во зависност од годината, не е тоа правило. Но знаете, ова влада ќе направи, ќе видиме како ќе биде, е прилично различни во пристапот и во начинот на водење на инвестициите. Еве да речеме да се 250 милиони, не се толку, бидејќи тука спаѓаат и други бенефиции кои што ги имаат странските инвеститори. Ние само од една странска инвестиција 10% покриваме. Само од една. А не е така, бидејќи имаме додадена вредност само на таа една и во бруто домашниот производ, но и од средствата кои што стануваат во Република Македонија. Бидејќи влезот и излезот за таа инвестиција се 1 милиарда со 900 милиони. 100 милиони остануваат во држава. Дали се тоа во нови работни места, дали се тоа пари кои што они ги плаќаат кооперантите во Македонија и така натаму. Индиректниот ефект на странските инвестиции во Македонија е најмалку 100 милиона со домашни кооперанти годишно. Но еве, да оставиме тоа на бројките да се окажат. Ако тие оваа година како им завршил договорот 10 години кога они не плаќаат данок на добивка, само во еден момент на буџетот му платија 1,5 милиарди, вие треба да кажете браво и кога ќе одите да се сликате таму да кажете ала вера на тие што ја донесува и на тие што ви возможија да стопанисувате во мојата татковина за да можат овие млади инженери од дека да вадат парче достоинствен лев. Далеку над оние 500 евра кои што вие ги ветувате, господин Заев. Инаку да се навратам на трошењата на владите. Не можете вие да генерирате раст на економијата ако немате капитални проекти кои што ќе ви додадат вредност. Бројките тоа го кажуваат. Не е ова теорија. Бројките го кажуваат. Период 2006-2008, фантастичен период за светската економија, пред да се случи една должничка криза во светот, по 5,5-6% раст на економијата имаше. Потоа имаме благо намалување, но ако се видат
податоците на Евростат, не ги измислува Христијан, не ги измислува Зоран, не ги измислува оваа или онаа влада. Ево, отворете на страната на Евростат, ќе видите дека Македонија заклучно со 2016 година, од 2006 има таму податоци од порано дури од 2002 година, се наоѓа секогаш меѓу топ 3, некогаш меѓу топ 5 економии во Европа. Сега знаете каде сме? Не сме предпоследни, трети од позади, последни сме, на дно, нула. Дај Боже, оваа година да се оствари растот од 3,2, па и нека биде повисок. Јас се плашам друго. Излезе премиерот Заев и рече, оваа година растот ќе се темели на тие проекти. Тие проекти, ако на тоа се темели, ако на тоа се радувате дека тие ќе ви донесат раст, тие не можат лопата да се удри таму, ако сега почнете, ако почне супер амбициозна влада да ги реализира тек 2022 година. Сега да почнете. Лопата 2022. Прво, крајот на мај почнат инвестиции големи капитални. Крајот на мај сме На 31 официјалниот старт во Скопски сајм на градба од 150 до 200 милиони евра. При самата градба имате раст на брутодомашниот производ. Уништениот феник заради пусти пари кои што го пуштавте низ вода, со повратокот на неговото функционирање учествува 1,5% во брутодомашниот производ. Директно менеджираме со политики и овокром да го вратиме, учествува со 0,7 во брутодомашниот производ. Ова со инвестициите се нашите темели. Исто така на растот на брутодомашниот производ. Разликата е што влеговте на крајот на 11-та година, во 2017 па имавте ваква реализација, која што е поголема. Лесно е после 11 години. Како? После 11 години. Не тезава се обидам да ја сотам. 2017 година, која што ја правите како споредба со 2018 за капиталните инвестиции. Влеговте во крајот на вашата 11 година на создадени проекти, кои што почна со имплементација цело време, ги реализирате и плаќате преку буџетските ставки. Ова влада немаше проекти. Немаше во државата ставено проекти. Ние дома ги однесовме проекти. Немаше проекти, тоа е причината. Работевме на проекти кои што веќе се ставени во функција. Тие проекти ќе ги зголемат капиталните инвестиции во државата. Јас се надевам дека ќе имаме огромна реализација на капиталните инвестиции во државата. Минатата година имавме, да е доминантно заради тоа што плативме, ова година продолжуваме со комплетно позиционирање на капацитетите на државата за да реализира максимален дел од капиталните инвестиции. Но не може да не признаете. Ама дојдоа 30 секунди, така? Поеле, 30 секунди не ми одговоривте. За овие 260 милиони имавте проект или немавте? За кој 260? Овие што ги алоциравте? За еден дел имаше, за еден дел немаше. Ти рековте нема. Создадовме. Аха, создадовте. Добро. Да, за дел создадовме проект. Значи имавте, барем за 100 милиони имавте. Не, имавме за 230 Па што не ги реализиравте тие? Па што ги реализираме? Како не ги реализираме? 7,5% капитални инвестиции, реализација 7,5%. Тоа се 7,5%, колку што имало проекти. Аха, тоа. А во здравство ова немало проекти, ништо. Немало. Па моравте да поништите тендер, па да ја лажете дека ќе изградите на клинички центар во Бардоци. А не ќе умираат луѓето пред Нова Македонија кога од во клиничкиот центар. Само заради политика. Немојте вака сега. Со некролозик идеме на дебати од сега. Не е за шегување. Целиот хаос кој што се јава околу клинички центар не е во ред. Таму да го градите и клиничкиот центар. Дополнително при делот на изградбата ќе умираат луѓе. Не ги слушавте граѓаните. Граѓаните се против изградбата на тоа. Ние само ги послушавме, тоа е разликата. Нема ништо. Ништо ново нема. Кога се гради клинички центар, се гради клинички центар. Со пристапност, со паркинзи, со сето она што треба. Ако ги послушате граѓаните, ајде 30 секунди за контрарепликата, ве молам, Мицковски. Граѓаните ќе видите како ронат солзи крокодилски. Не само што не сте ги послушали, него ги игнорирате максимално. Кој е тој граѓанин што сака од неговите пари од 120 милиона колку што беше предвиден проектот да се пресели за половина милиарда, по можност да никогаш не се низгради. Па вие утре да почнете со геотехнички истражни работи таму, вие не можете до 2020 година да помислите да почнете со темели под услов да тлото покаже дека можете таква структура да изградите. Послушайте инженер. Ви реков, ви стојам на располагање, ќе ви помогнам. Не сум тука да не ви помогнам. За све ви стојам на располагање, само да е во интерес на граѓаните Република Македонија. Ако грешите, ќе ве коригираме. Утре ние ќе бидеме влада. Ако грешиме, коригирајте не. Тоа е суштината. Немојте со овие работи да се играте. Ова не е деција игра. Ова се сериозни работи. Држава е во прашање. И требаше ајде да продолжиме со економијата. Не сме на пазар вака сега, се чувствуваме непријатно. Треба, не требало сега.
Требало, имало проект, имало финансиер. Реномиран финансиер одобрил средства да се гради. И граѓаните на сите анкети се против. Филип, што одлучил дека не треба да се гради или вие? Кој одлучил? Ако Европската инвестицијска банка рекла дека е добра оваа инвестиција, вие викате не е добра, ќе ја платиме 4 пати поскапо. Така ќе биде подобро. Градите клинички Ама центар. ќе ја плати не, повторно ќе влада. Сериозно се пристапува на проблемите. Тоа не беше ни клинички центар таму, тоа беа дел од клиники. Апсолутно граѓаните против, ги послушавме граѓаните и ги водиме политика. Се снимува, не е така. Во ред, господине Заев, да продолжиме со економијата. Ги изедначивте условите за домашните и странските инвеститори. Очекувате ли оваа нова стратегија да даде подобри резултати? Или ќе бидеме сведоци како потенцијални инвеститори ни заменуваат во соседството? Не, апсолутно тоа е дополнително примамливо за странските инвеститори, тоа го потврдуваат. Дури дел од инвеститорите порано што влегле во Македонија за време на бившата власт, сега ги дуплираат своите капацитети заради новиот закон, новата економска програма, која што е надградена и дополнително мотивирачка за инвеститорите. Фала Богу, и имаме домашни инвеститори. Денеска бев напуштени на домашен капацитет, прекрасен, веројатно и редок во регионот, прв во Македонија за производство на фотоволтаични системи. Тоа е многу добро што имаме. Да, мал е капацитетот, но инвестицијата домашна, македонска е, и тоа е добро. Јас верувам дека ќе се охрабрат дополнително и домашните компании, за да може да ги искористат тие 50 милиони евра, кои што се алоцирани во буџетот на државата, заради тоа што се за нивна подршка, секако да ги добијат бенефициите кои што порано ги има само странските инвеститори. Ако инвестираат сега и домашните компании во тирж зоните, те имаат дополнително 5 години ослободување од персонален данок на платите, ослободување од данокот на профит, или данокот на добивка. Сега се изедначени условите. Аз се надевам дека најпоголем дел од овие пари ќе се потрошат на привлекување домашни инвестиции во Македонија, и тука и трајно ќе останат. Но сум задоволен како се случуваат странските инвестиции во Македонија. Навистина, како што реков, повеќе од 60% од моето време го трошам на инвеститори во државата. Преговараме со некои 200 фирми и се надевам ќе носат се повеќе и повеќе одлука да инвестираат во Македонија, ама ако биде пријатна атмосферата во Македонија. Ако придобивките конечно и ги почувствуваат онака како што треба да ги почувствуваат, тоа се важните услови согласно кои се водат. И тука имаме успех, и тука нема дилеми дека ќе имаме успех. Не може во пријатна атмосфера, со пријателство со сите, со надеж да не инвестираат. Економската програма ги дава дополнителните услови, тоа се случува. За една година, повеќе од 20, имаме постигнато договори, дел се подпишани, дел ќе ги подпишеме, преговараме со 200 компании. Ако го дигнеме перформансот на реализацијата на капиталните инвестиции, што потврдувам да е слаб и реков зошто, јас верувам дека дополнително тоа ќе биде акселератор за севкупниот економски раст и развој. Враќањето на старите комбинати, кои што 2017 не работеа, како Фени, кои што веќе работи. Се надевам дека јули, август, септември ќе преработи и Југохром. Дадовме Ноември, кажа директорот, се извинам да не. Ако е ноември, нека е порано. Апсолутно не му дозволиле никако да работи заради тоа што не направиле ништо и го лажеле човекот. 1,5 милион од Македонска банка обезбедивме за него дополнителна помош. Целиот имот го стави под хипотека. 1 милион дополнително тој си најде, 500 веќе инвестираше, филтрите ќе ги има. Ама мораме да внимаваме и на екологијата. Така да продолжуваме со успешни политики и тоа што е добро, ред да се признае. Искоски, реплика? Не, јас само се извинив и сакав да кажам, пошто ветивме мај, па сега викаме јуни, јули, август, да бидеме попрецизни ноември, за да не кога ќе дое ноември, па се коригираме, речеме март до година. Шегата на страна. Бројките, јас повторно сум љубител на бројките, и ќе ја споредиме 17-та со 16-та, негде околу отприлика 90 на милиони евра помоц за странски инвестиции има. Ако го гледаме периодот од 2006 до 2016 и го споредиме со 17-та, негде околу 50 на милиони разликата, повторно помалку странски инвестиции 17-та. За волја на вистината, 18-та е подобро почната отколку 17-та и можеби малку ќе имаме повеќе во првиот квартал отколку што имавме во првиот квартал во 17-та година, но тоа е далеку од тоа ренесанса која што вие се обидувате одека да ја прикажете. Но супер, ако ништо друго, барем гледам дека сте оптимист и тоа е добро. И тоа е добро и за економијата и за инвеститорите, затоа што они сега вечерва од вас и од мене треба да почувствуваат оптимизам, затоа што врз основа на тој оптимизам они ќе носат одлуки дали да инвестираат или не. Во ваш и наш и на граѓаните на Република Македонија интерес да инвеститорите без разлика дали се странски или домашни, што е можно повеќе инвестираат и креираат нови работни места. ВМРО ДПМН ќе излезе со проект, ќе излезе со мерка. Еве,
Ке ви ја препорачаме да имплементирате, мислиме дека на тој начин уште повеќе ќе допринесеме во процесот на привлекување инвестиции. Само уште една фуснота. Имате прашање за ово, повелете. Добро. Драго ме што се согласуваме дека треба да се создава позитивен амбиент и позитивниот амбиент во Македонија создаде. Веројатно сите изучивме од политичката криза и сме поставени по нормално, по соодветно, пријателски, надежно. Тоа е многу важно. Ако успеат реформите во правосудството и генерално имаме унапредување на независноста на правосудството, и тоа е важно. И овие дебати се демократија плюс во државата, и тоа е важно. Перформансот и капацитетот на јавната администрација како ќе им служи и ќе ги асистира домашните и странските инвеститори, тоа е важно. И сите овие можности денеска во Македонија ги има. И јас се надевам, и тука го темела мојот оптимизам, дека 3,2% раст на бруто домашниот производ е достижен. Затоа што и Европа е во прогрес, каде што најмногу оплацираме нашиот извоз, сето тоа треба да помогне да се оствари овој раст. Ако создаваме позитивна клима, демократска клима во државата, верувам дека тоа целото ќе се унапреди. Господин Мицковски, во однос на странските инвестиции, повеќе пати кажавте дека сегашната власт се кити со туѓи перија, со отварање фабрики од компании кои се договорени од претходната. Еве, каде според вас греши владата во привлекувањето на странски инвестиции? Ја и да објавите ја. Еве во делов мерката што планирате да предложите. Не, ќе објавиме кога ќе дојде време. Сега може би не е време, затоа организираме протестен собир кој што ќе биде на 2 јуни, каде што ќе имаме неколку политики кои што планираме да бидат дел од нашата, нели, програма понатаму како политичка партија. Но не се. Ајде сега да се вратиме на реалност. Целокупниот процес на привлекување странски инвестиции е сложен процес. И тоа го покажала праксата во многу земји во светот. Вие не треба топла вода да измислите. Се знае, најпрвен доаѓаат тие кои што се потрудово инвазивни, односно инвеститори кои што може да генерираат влез и излез со многу мала додадена вредност. Следниот чекор е како вие да се обидете да на тие странски инвестиции кои што сте ги донеле во вашата држава да ги убедите да донесат R&D центар, односно да донесат развојно-истражувачки центар, каде што ќе можеме ние да ги храбриме, да ги храниме со наш кадар, кој што ќе ги развива нивните производи. Тука ние немаме влез, имаме само излез. Луѓе кои што ќе бидат силно платени. За тоа да се случи, вие треба да имате реформи во образованието. За да имате реформи во образованието, вие треба да ги стимулирате луѓето во образованието. А денеска луѓето се стимулираат со пари. Треба да им ги зголемите платите. Ама не да ги зголемите вака со ке, него вистински, треба да ги зголемите. Видете, странските инвестиции кои што ВМРО ДПМН ги донесе и кои што се резултат на интензивната кампања во изминатиот период, креира илјадници, десетици илјадници работни места, во моментот излезуваат околу 2,5 милиарди евра. И учествуваат и текако во бруто домашниот производ, кој што за жал лани беше нула, пошто таква беше политиката на тоа. Сега, ако ние очекуваме оваа година 3,2, затоа што, како што кажа господин Заев, ќе отпочне Скопски саем, Чебрен и Галиште ќе отпочне, не знам уште нешто не може, за жал, не е тоа реално, бидејќи не може да отпочне тој процес сега, може да отпочне кроз некоја година. И тогаш во таа година ќе ги очекуваме ефектите во економијата. Дајте нешто друго да смислиме, да можат луѓе реално да допринесат во раст на економијата. Вака не бива. Не бива. Бројките не го ела тоа. Мора да сте економист за да сватите дека учеството во GDP-то и бруто домашниот производ го прави и градежништвото. Не мора Скопски саем кој ќе изграден да функционира па да партиципира во бруто домашниот производ. Додека се гради, дава прилог. Лимакс исто така. Да, додека се гради. Па беше заглавен, како што знам. Заглавен беше. Некој се потрудил да го оглави, да го градат. Почна да го градат. И се гради Лимакс, заграден е целосно. Хотелскиот дот се гради, се надевам изградите ќе почне да се градат. И овие буквално последни 15 дена го чекат одобрението за она што име за станови, деловни простори и слично. Тие се проекти меѓу 150 и 200 милиони евра. И тоа дава градежништво. Не се споменици музеи. Браната Чебрен и Галиште, 11 години цело време зборувавте за неја. Ние донесовме одлука, ние ќе ја градиме. Браните. Добро да, Чебрен и градиште. И Чебрен и Галиште. Ние ќе ги градиме. Затоа што се обидувавте само низ провизиите да најдете некој начин и не успеавте цело време. Тие се капитални проекти во кои што навистина
Инвестираме. 100 милиони евра имаме водоводи и канализации. Ке почнат депониите во Македонија исто така. Направивме подготовка заедно со општините. Ке пренесат надлежноста државата да преговара со инвеститорите, концесионерите и јавните приватни партнерства. Тоа е дополнително инвестиции. Школите, детските градинки, пензионерските домови и болниците, тие се вкупните капитални инвестиции во државата. Нема нешто друго различно покрај секако што ги реков, гасификацијата, железниците и патишта во Македонија. Мицкоски? Господин Заев, оптеретен сте со ова провизија, само тоа ви се врти од преска во разговоров. Што е Многу работа? слушав разговори, како да ви кажам. Па добро. За разлика од вас, мојот живот не е реално шоу, него соочување со вистински проблеми. И не слушам разговори. Се занимавам со решање на вистински проблеми. Знаете во каков пат е градежништвото што го споменавте, во бројки ви кажале? Да. Каков е? 45%. Ето така. И врз основа на тоа темелите раст на бруто домашен производ. Знаете колкав е падот на договорени работи за следниот период во споредба со ланистиот период? Не знаете. Растот на градежништвото ќе се врати, а на индустријскиот колку е Не порастот? очекував поинаков одговор. Знам дека сте ке влада. Не очекував. Колкав е на индустријскиот? Ама не го темелите, тоа ви кажам, ако на тоа го темелите, погрешно е проценката, ве молам, дајте на друго нешто да го темелиме. Ке седнеме, ке разговараме ако сакате, ви стојам да располагам. Темелиме на тоа што цел свет. Очекував малце подобра лекција, да Апсолутно. искрено од вас ја најавивте, ама очекував подобра Само лекција. генерално и глобално Не сте се зборувате, подготвували. ништо конкретно. Ништо конкретно не зборувате, само голи флоскули, знаејќи За дека бројки ви кажував, што се Ке тоа се реалните бројки, јас ги кажувам кои се причините за реалните бројки и кажувам што сме направиле досега и кои резултати ги очекуваме. 11 години наспроти една година, тие се резултатите. Изградува на автопати, Димир Капија Смоквица, конечно готов. Од кога ќе можеме да возиме по автопат Охрид до Штип? 270 милиони евра во инфраструктура. Од Охрид до Штип, не, од Охрид до Кичево. Од Охрид до Кичево. Да, 2021 година, по проекциите кои што ги има сега, може да заврши тој автопат. Допрва ќе се прават нови проекти, заради тоа што целосно е промашен тунелот, комплетно косините се изолирани, нема излези према населените места, дополнително класификацијата на земјиштето е утната целосно, но се брзало, сите знаеме зошто. До крајот на годината очекуваме да завршиме Ладиновци Штип. Тоа е исто така многу важна делница. До крајот на годината треба да е готов проектот кој што го финансира со 1,3 милиони евра грант Европската банка за обнова и развој на патниот пат Скопје-Блаце, заради тоа што и тоа што постоело како стартна документација целосно промашена, се прави целосно нов проект. Истовремено се отворени за 270 милиони евра целосна реконструкција и изградба на регионални и магистрални патишта по државата. Завршуваат веќе тендери, дел се градат, дел ги пуштивме во изградба, се појавив на пуштењето на патниот правец кај Градско. Во понеделник се пушта во изградба патниот правец Штип-Радовиш, понатаму продолжуваат Штип-Кочани и така натаму, како комплетно завршуваат договорите со изведувачите кои што се спроведуваат тендерските постапки и така натаму. Рамномерно ќе се гради по цела Македонија и верувам дека ваква инвестициона активност во делот на изградба на 800 км патишта по државата е сериозно и за капиталните инвестиции во нивната имплементација, но изборуваме за изградба на инфраструктура. Истовремено сме пред конечна подготовка на барање на финансирање на железничката пруга Кичево-Лин, која што исто така 529 милиони проект, кој што да го затекнавме во владата, но го има многу од поодамна направено како дел од коридорот 8. Самата железничка пруга на коридорот 8 е повеќе од 1,3 милиони евра капитални инвестиции. Верувам дека комплетно сите ќе ги ставиме во функција, заради тоа што ќе помогне на севкупниот раст, а и градиме инфраструктура, а и коридорот 8 е многу важен. 110 милиони евра имаме обезбедено заедно од ТАФ парите што треба да одат за Штипскиот аеродром, дополнително 25 милиони евра заштеда од државни и јавни предпријатија, нова кредитна линија имаме за канализација и водоводи од 55 милиони евра и 12 милиони евра неискористени досега пари, некаде 112 милиони евра за ваква капитална инфраструктура, канализација, водоводи, школи, детски градинки и пензионерски домови. Благодарам, господин Мицкоски. Реплика имате една минута. Имаме една минута. Господин Заев, сега набрано 2-3 милиарди вака отприлика инвестициски циклус. Пола да е од ова точно, вие ќе мора да си го нивелирате растот на државниот долг. Бидејќи оној раст кој што го имате сега предвидено до 2020 година, ова ваша амбиција не ја следи. Ке треба барем 3 пати да го зголемите, затоа што 3 милиарди се 30% од моменталната големина на бруто домашниот производ. Затоа што едно се желбите,
друго е реалноста. А реалноста се темели на бројки. Затоа што вие, за да може тоа да го исполните, за да може да бидете кредитно способни, вие ќе мора да обезбедите некаде финансиери. За тие финансиери да дојдат, вие ќе мора да обезбедите некаде пари за ова да го рекат. Затоа мора да си го нивелирате портфолиото на државата понатаму од аспект на задолженост. И државен, но и јавен дол. Но, од моја страна еден совет. Добро е што можете да развивате проекти и да ги операционализирате што ви составени, да видиме што е ново. Инаку за проектот Скопје-Блаце имате коалиционен партнер, ќе го прашате. Ќе ви каже, он може би подобро. Немало проектна документација, имало идејно решение. Сте биле градоначалник, знаете што значи идејно решение, што значи проектна документација. Градите згради во Струмица, знаете што значи тоа. Така да, има разлика од тоа идејно решение и проектната документација во Струмица. Можете уште дупла една минута да трошите со вака антагонистички поставени ставови. Јас сум кажал што имало проекти, а што немало проекти. И честно зборувам, заради тоа што тоа е вистината и фактите во Македонија. Ние не може да ги криеме фактите. Честно и отворено зборуваме за сите можни проекти кои што постојат во државата. Ако е за инфраструктура, не да го коригирам, ќе го коригирам јавниот долг. Нека се гради инфраструктура во Македонија, тоа нема зијан. Проблемот е што 2,5 милиарди евра долг на државата од 2006 на 7,7 милиарди севкупен долг ја задолживте државата. Зашто? За музеи, за споменици, за скулптури, за да прокиснува вечерва, гледам прокиснува драмски повторно. Зашто отидоа парите во државата? Не е драмски. Друг е, не е драмски. Народен, македонски народ. Да. Не е драмски. Можам само блицкриг, фуцнота, за бројки се подготвувале, ама не е доволно. Јас сам си се подготвував. 2006-2016 долгот од прилика GDP-то пораснало за негде. Не, секој долг. Вкупниот долг 2,18 милиарди евра. Така. А бруто домашниот производ 4,25 милиарди евра. Значи негде прилика 1:2. Сега бруто долгот е пораснат за X, а GDP-то е пораснато помалку од тоа X. Така да тоа е разликата се. Вие споменавте бројки да видиме точни се. Повторно ова е показател од веб страницата на Министерството за финансии. Не е ова показател кој што Христијан Дори да го кажете од бруто домашен производ колку бил долгот, драматично во државата, знаејќи каде отишле парите. Видете, Немате 10 км ако ваму од 100 се зголемило на 118, а ваму од 1 на 2, ова е 100%, ова е 18%, ама дека се зголемили 18 единици од една единица. Се како да ви кажам, дајте да збориме со факти. Тоа ми беше, не ќе поише да одземаме. Обвинувате за задолжување во континуитет и прашувате каде завршиле овие пари ако не во капитални инвестиции. Во што се сомневате? Не, јас ја гледам реализацијата на буџетот во 2080 година. Еве, претпоставувам и господин Заев ја гледа каква е. Зема врзница, нели, државна врзница, 500 милиони денари, негде од прилика бруто се има задолжено преку државниве харти од вредност и записи од Министерството за финансии околу 6 милиарди и нешто, значи некаде околу 36 милиарди денари од прилика е бруто задолжувањето, за волја на вистината негде околу 18 милиарди имаат вратено, така што во првиот квартал нето задолжувањето е околу 18 милиарди денари или 300 милиони евра. И сега ние ако предпоставиме дека бруто домашниот производ ќе ни порасне 3,2% на крајот од годината, а бруто домашниот производ ни е негде на ниво околу 11 милиарди, 10,7, 7,27, така прилика е негде. Тоа значи дека вие веќе сте се задолжили во првиот квартал исто оноко колку што планирате да растете во економијата. А доправа следи крајот на годината, уште 3 квартала има. Тоа е суштината. Обезвреднување. Друго е вие да се задолжите со 300 милиона, а на крајот од годината пораснете со 800 милиона, па да речете се задолжив со 300, ама 500 пораснав. И тогаш ќе речеме ќе стегнеме рака, браво, премиере, секоја чест на вас и на вашиот тим. Ама вие ако се задолжите 300 милиона, пораснете 300 милиона, само во првиот квартал 300 милиона, пораснете 300 милиона, вие не само што не сте додале вредност во економијата, него и што осиромашиле дополнително, стиглекле од джебот на граѓаните. Тоа е суштината. Тоа е суштината. Ние не критикуваме затоа што така са и овој податок за реализација на буџетот во први квартал го има на веб страницата на Министерството за финансии. Повторно. Не е тоа нешто што јас го измислувам, можеме таму да земеме. Ја реков честно, а предвидено е само тоа да се извинете уште малку ќе одземам време, предвидени се негде околу 52 милиарди задолжувања.
30 милиарди се од странски заемодаватели, останатите 22 милиарди од домашни, односно преку државни харти од И вредност. колку се враќа? И 22 милиарди се враќаат. Значи нето задолжувањето е предвидено да биде околу 30 милиарди или тој е околу 500 милиона. И се вие ако пораснете 3,2%, 300-350 милиона, а се задолжите 500, вие не сте ја постигнале целта на задолжувањето. А да пораснете 1 милиарда, тогаш да, ќе речем, секој чест. Се задолжија 500, вложија, додадува вредност и креира GDP од 1 милиарда. Тоа е. Согласно Имате вашите реплика, тези како имате. што се поставени, од бруто домашниот производ, бруто задолжувањето е намалено од 47,7 на 47,2. По вашите тези. 300 милиони ја крепат ликвидноста на буџетот до крајот на 2019 година. Видовме поволен период, тргнавме со 2,75 каматна стапка, прв пат историска ваква, изедовме ефтини кредити преку евроврзницата и еден дел го вративме, 95 милиони евра веднаш од тие пари се вратија. И апсолутно тоа заштедува на државата на годишно ниво со оваа каматна стапка и сето тоа што ќе се враќа, некој разлика од 2-30 милиони евра. И тоа е добро. Тоа станува резервоар за инвестирање. Апсолутно немам проблем дали ќе се задолжи државата ако зборуваме за патишта, за водоводи, за канализации, за нови далноводи, ако зборуваме за нови енергетски објекти. Немам јас проблем за таа работа. И ќе кажувам транспарентно, фала Богу, сега можете конечно од буџетот да прочитате се. Се е објавено, се е отворено. Не ги криеме податоците, со исти податоци, конечно располагаме сите. Ама 30 секунди имате. Со ова еве ве разбравме, ќе направиме во ред. Да видиме, ќе збориме една година вајде од сега или може да порано, се надевам дека ќе има предвремени избори, па ќе можеме да тогаш дебатираме. И тогаш ќе видиме дали ова е навистина така. Но ја друго сакам да кажам. Тезата моја беше поинаква. Се задолжувате, не ги градате вредност и бруто домашниот производ ви расте помалку од задолжувањето. Тоа е суштината, господин Зарев. Видете, погледајте ги бројките. Оние бројки кои што ги имаше на министерството на сајтот на министерството се коригирани и се истите оние што јас ги презентирав пред македонската јавност преку едно Facebook обраќање пред некое време. Тие бројки погледајте ги, затоа што оние бројки старите кои што беа за намалување, една иста лента вратите. Бруто задолжувањето, согласно бруто домашниот производ, е намалено од 47,7 на 47,2. Мислам, што зборувате? Дај во деталите, во суштината. погледајте ги бројки. Точно во апсолутен износ, да, рековте, и не ви демантирам тука. Ама погледајте ги бројки. Точно тоа, токму тоа. Значи расте бруто Претходно домашниот производ, имаше- помалку расте задолжувањето. претходно имаше за да две- падне во нето износ повод. Ако ми дозволите секунда, нема. Помина 30 секунди, добро, сега да добро. гледам по една минута, Добро, барем добро. 20 секунди од едната минута, јас Молчам, ќе скористам. молчам. Ајде, последни Молчам. прашања од делот на економијата, ќе финализираме со делот за јавниот долг и 47,2% од БДП. Има ли долгорочна стратегија како го затегнеме ременот? Со честни политики, транспарентни политики, веќе владата донесе одлука дека секој договор за јавна набавка, пред да се пушти во употреба, мора јавно да се објави. Да се знае кои се постигнатите цени, кои се фирмите изведувачи, колку имало конкуренција за да се добие тоа. Тоа целото ќе штеди пари. И преку штедливите политики ние во апсолутен износ ќе го намалуваме долгот, освен кога ќе одлучиме дека е вредно за инфраструктура, тогаш да донесеме одлука да земеме кредити. Денеска, фала Богу, има поевтини кредити со поевтини каматни стапки, но се вкупната атмосфера која што ја обезбедивме во Македонија. Доведовме до ситуација да последната евроврзница во јануари ја зедавме по каматна стапка од 2,75, а имало каматни ставки од 9,7 во минатото. Или тука некаде. Тоа е голема разлика. Ваквиот перформанс покажува дека прво отвореноста на владата, пријатните моменти, економските планови и политики, некој ги препознал за да може да пласира во Македонија по тие каматни стапки. Сето тоа е индикатори. Јас зборувам од каква состојба тргнавме, да не заборавиме, за да денеска дојдеме до таа состојба. Јас сум свесен дека тоа не е идеално, дека сите сакаме повеќе. Апсолутно, но немојте да заборавиме од каде тргнавме. Минус 1,3 беше негативен растот во Македонија. Во првиот квартал од 2017. Да не заборавиме кога користиме таа 2017, дека до 31 мај беше ВМРО ДПМН на власт во таа 2017 година. И апсолутно
Да не заборавиме дека имаше се уште нестабилност во Македонија, додека не се нормализираа состојбите во државата. Во вакви околности ние зборуваме кои успеси се постигнати во државата. И јас сум дефинитивно сигурен, како човек практичар, кој што работел практични работи во економијата, ако имаме надежна перспективност на државата, значи домашна стабилност, генерално, надежна перспективност во интеграциите, добри економски политики кои што ќе ги испорачаме, Македонија ќе има сериозни, многу повисоки проценти на раст на бруто домашниот производ и од сегашните проектирани. Но за тоа треба многу работа и тука се согласиме, треба да ги дигнеме и домашните капацитети, за да може и капиталните инвестиции да се реализират, а и да привлечеме повеќе домашни странски инвестиции. Господин Мицковски? Само за волја на вистината, бројките мораме да кажуваме прецизно. Првиот квартал беше 0, не минус 1,2 во 2017, што не е нешто вака значено, минус 1,3. Точната бројка. Објавена пак на тоа финансија, што читате вие. 0. Точно 0. Првиот квартал. Па добре, ќе снимиме емисија, ќе видиме. Но да не се фаќаме за бројката, вака. 2006-2016 БДП-то, бруто домашниот производ, растал во просек 3,2%. 3,2%. Со една светска должничка криза и една светска финансиска криза. Сега, бидејќи од прејаска ја споменувате државната врзница, ова претходната влада во услови на таква и таква криза успеала 3,2. Вие сега во ренесанса, со сетава реформска посветеност, оптимизам која зрачи во држава, не можете ни еден да направите, а не па 3,2. Но, уште ова, фуснота само, велите државната врзница со таа и таа каматна стапка. Господин Заев, јас не седнав да пишувам писма до заемодавателите како вие што правевте и вашиот тогашен заменски министр, каде што ги оштетивте директно граѓаните за 10 милиони евра, бидејќи заемодавателите во тој момент ја покачија каматната стапка за 10 милиони евра. И тоа, кога тогаш ќе излезе на виделина? Господин Заев? Не зборуваме за таа година, за 9,75. Предходната, опозицијата не пушти писма. Така, па 9,75 беа каматните стапки. Тоа покажува каков е амбиентот во Македонија и колку е тоа перспективна Македонија. И резултатите ќе дојдат. Не можете да ги споредите политиките на некој што владел 11 години, создавал проекти, бил насочен на целата оваа работа, со долг период слаба опозиција внатре, па испорачал ваков раст. Најмни просекот се должи 2006-2008, која беше најголемиот раст. И една година после политичка криза каква што имаше во Македонија, целосно скарана со сите, да постигнете ваков раст, кој што бил 3, 4, 5% некогаш постигнен и во Македонија. Апсолутно тоа се вистини, јас зборувам за вински вредности. Ќе дојде 2018 година, па ќе видиме дали ќе има 3,2% раст во државата. Последно прашање во овој ТВ дуел. Не можете да избегате од моментот на професорско делење лекции. Преку конструктивен диалог со власта, кои се вашите решенија за подобар живот на граѓаните и за повисок раст од 3,2? Видете, ВМРО ДПМН поминува низ една фаза на внатрешна реорганизација. Таа внатрешна реорганизација набрзо ќе заврши. При крај сме, генерално, сега е периодот на избор на председатели на општинските комитети. Паралелно со тоа комисиите се тераат својата работа, односно ги креираат овие нови проекти кои што и политики кои што планираме да ги представиме пред граѓаните, затоа што реков, најголем капитал на Република Македонија се токму граѓаните. Дел од тие проекти ќе ги презентираме и на овој протестен собир кој што ќе го држиме на 2 јуни, дел понатаму ќе ги презентираме во директни средби со граѓаните во така нареченото работно лето, но дел и на есен ќе ги презентираме. Така што ВМРО ДПМН во овој момент, ова трета генерација политичари на ВМРО ДПМН која што учеше од првата, која што растеше со втората, конечно има за задача да заврши со транзицијата во Македонија. И тука со поразот на Социјалдемократскиот сојуз на следните избори завршува периодот на транзиција во Република Македонија, доаѓа нова ера за Република Македонија и за граѓаните, ера која што ќе се темели на честни политики, ера која што ќе се темели на отчетни политики, ера која што ќе се темели на политики кои што ќе значат
успех за сите граѓани во Република Македонија, поубав живот за сите граѓани во Република Македонија и проекти кои што ќе го донесат тој поубав живот. Не само со гол наратив, не само со политиканство, туку, велам, сето тоа е базирано на факти и аргументи кои што многу скоро ќе ги презентираме пред граѓаните. Така што, еве, да оставам повеќе простори за господинот Заев, тука би завршил. ВМРО-ДПМН како одговорна опозиција продолжува понатаму да учествува конструктивно во парламентот, да учествува со демонтирање на погрешните политики на оваа власт, што е впрочем и задача на една конструктивна опозиција, но истовремено ќе почне да нуди и решенија кои што ќе значат подобар и поквалитетен живот за граѓаните во Република Македонија. Имате реплика? Не можете да кажете дека ВМРО-ДПМН ќе дојде побрзо на власт, а одговорот на прашањето да биде, внатре партиски избори имаме, во ВМРО-ДПМН и тоа се нашите политики економски пред граѓаните. Кажете една економска политика. Ако сакате да се вратите побрзо на власт, мора да понудите економски политики, конкретни. Некако касетофон научен на иста лента, сега ќе ја повтараме. Дајте решение, па да ги споредиме со владините. Зборувавме за сите владини решенија вечерно. И кажуваме кај сме слаби, кај сме просечни, кај сме добри. Должност на опозицијата меѓу другото, покрај тоа да биде конструктивен коректор на власта и критичар на власта и се што треба, е да понуди алтернативни решенија, кои што на крајот граѓаните ќе ценат како тоа целото влијае при нивната одлука на кој да му дава власт или не. Вие не сте понудили ништо. Се што нудите е гол критицизам, апсолутно нешто кое што представува само детализирање без комплетните аргументации и причини за одредени слабости на власта. И кажувајте ги. Ако не ги каже опозицијата, кој ќе ги каже? Но при тоа понудете нешто, да знаат граѓаните што е тоа што господинот Христијан Мицковски заедно со ВМРО-ДПМН им нуди како алтернатива. И затоа, ако продолжите така, баги ќе почекате да се вратите на власт, оти бевте поприлично долго. Последна контрреплика. Господин Заев, за едно бевте во право, дека бевте слаба опозиција, но сте уште послаба власт. А дали ќе почекаме, времето ќе покаже и граѓаните ќе кажат тоа на следните избори. Па, не, анкетите кажува. Погледајте ги, изгледа не сте ги погледнали одамна. Ќе ви ги дадат донесам и анкетите. Многу детално ги следам. Па, ако ги следите, тогаш нема вака да кажувате. Но добро, тоа е карактерна особина. Видете, јас ви кажав дека ВМРО-ДПМН покрај внатрешната катарза, прави катарза и во нејзината изборна програма. Многу скоро стрпете се, денови се во прашање, дел од тие проекти ќе ги видите, ќе ги презентираме, ќе дојдеме, ќе ви помогнеме во работењето, па потоа ќе можеме да дискутираме дали сте ги прифатили или не. По една минута за завршни обраќања. Господине Заев, ја стокнивте реконструираната влада. Наскоро ќе очекуваме отчет за сработеното. Дали Македонија е на вистинскиот пат? Тоа го потврдуваат сите извештаи према Македонија, тоа го тврдам јас како претседател на владата на Република Македонија. Македонија е конечно, после 11 години зачмаеност, на вистинскиот пат. При нашата стратешка определба НАТО и Европската Унија како стратешки цели, стабилноста на економијата ги дава веќе резултатите и ќе продолжи да ги дава. Конечно, граѓаните се тие што треба да кажат дали чувствуваат економски резултати или не. Јас сум убеден дека периодот пред нас токму тоа ќе го потврди, заради тоа што како мала земја со мал пазар, ние можеме преку пријателство, преку отварање на нови пазари, зголемување на извозот, севкупните инвестиции во државата, зголемувањето на бруто домашниот производ, тогаш да очекуваме граѓаните да почувствуваат од оваа работа. Но како левичари, во целиот овој период што е пред нас, ние очекуваме граѓаните да видат и фер општество за сите. Така да најавувам време во кое што ќе има праведно одначување, каде што побогатите ќе платат повеќе, а посиромашните дел помалку, каде што токму со тие пари ќе се помогне на социјално најзагрозените преку социјалната помош, преку бесплатното болничко лекување, каде што вистински ќе градиме солидарно општество, како што доликува на една нормална земја, како што Република Македонија конечно е. Ви благодарам, господине Мицковски. Следната недела излегувате на митинг пред владата. Што накусо ќе побарате и дали, како човек што планира да биде иден премиер, ќе прифатите дуел солидарна опозиција? Да, најпрво да искористам оваа прилика и на самиот крај од денешната дебата да се заблагодарам на македонската телевизија, да се заблагодарам на господинот Заев што имавме можност за прв пат после долго време да дебатираме на актуелните теми, па ќе оставиме граѓаните да судат кој поуспешно се справил со предизвикот на одговорите во оваа вечерна дебата. Исто така сакам да
да ги поканам сите граѓани, сите оние луѓе кои што се чувствуваат изневерени, сите оние кои што се чувствуваат излажани, изманипулирани од изборните, предизборните ветувања на оваа влада, да ни се придружат, да застанат рамо до рамо до нас, да застанат под бајракот на Македонија и ВМРО-ДПМН, за да можеме што е можно поскоро да организираме избори во кои што ВМРО-ДПМН ќе победи, избори во кои што ВМРО-ДПМН ќе формира новата влада во Република Македонија. Бидејќи во овој момент сем разочарување, сем неуспешни проекти и реформи во образованието, во судството, во економијата, ние не можеме ништо друго да гледаме. Затоа е на лична порака до сите граѓани да не се разочаруваат, од ова што ни се случува. Напротив, ВМРО-ДПМН е тука, ние сме тука, работиме на дневна основа, работиме на новата програма, работиме на новото утро што ќе донесе подобар живот и Македонија на крајот ќе победи. Благодарам. Ми останува да се ракувам со моите гости. Ке побарам тоа да го сторите и вие. И не ви одговорив на прашањето, да, ќе прифатам дуел со опозицијата тогаш. Ви да благодарам што бевте тука. Почитувани гледачи, тоа беше дуелот помеѓу премиерот и председател на СДСМ Зоран Заев и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Македонската телевизија уште еднаш испише историја. Добра ноќ.